Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts, are poison they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, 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 yo. Hello. Од кога не сме се виделе? Oh my god, има 5 дена, тоа е многу денови. Hello, луѓе, како се? Дали сте добри? За тие што не следите Discord, сигурно има и такви, а не објавив никаде освен на Discord и се извинувам за тоа, ама напишав на Discord дека 12-часовниот стрим беше преместен поради тоа што имав многу голем проблем со забот, па почнав да пијам антибиотик и сега уште сум со антибиотик и сега баш пред се имав и се напив апче за да немам никакви болки, за да може да го истерам, така да се извинувам, за тоа се помести 12-часовниот стрим и го преместивме за оваа работа што доаѓа од 11 часот, се надеж дека овој пат ќе биде се окей. Ја, еде кратко да го кажам тоа за да бидете известени ако некој нема Discord, ако некој нема прочитано, тоа беше причина зашто беше одложен да речам не стримам, ќе се случи оваа сабота ќе бидам многу јако. Yes. Ја, не ми помина баш скрос, ама се надевам дека некогаш ќе помине. Денес беше многу интересен ден за Fortnite и за CS, Counter-Strike и чуда, беа свашта најавени, така да ќе има многу интересна и добра година за гейминг и ќе видам многу јако. Може полека не да палим играта, па со текот на стримот ќе се избориме све, само чекај ова иде тука. За Sons of the Forest неам копче, ќе одиме тука, чекај видим Ангелка дали не е спремна, хелло, не работи тоа. Хелло. Хелло. Тука ли си, Анѓел? Баш се ја видов Лео пиша, бе, Анѓел, кај, бе, Те пуштаме сега. Ете си на екранот. Хелло. Кей, Sons of the Forest. Кај си, Анѓел, ке добра ли си? Еве, суме добра сум. Ти добар си? Како е забот? Како времето исто. Could not to next to Steam Network, еве, сега ке се... Retry connection. Оти не можам на Steam да се уклучам. Антелка, тебе ти се пушта стимот или да не даун стимот? Yes. Го покажувам Кики. Што значи стартен офлайн мод? Можам тоа да го направам? Не можам, ајде. Не.
Не ти треба офлайн мод. Одлично. Одлично. Спремни како и секојаш, дички. Јас сум влезена во играта. За тебе не знам. Супер. Супер. Може не ти работи интернетот, не знам. Океј, секунда. Имаш папагал, бе? Немаш папагал, не е тук. Да, бе, имаше, до сега беше тука. Еве го сега пак. Јоле, време во почна пролет е толку веќа во зимата, плюс 18. Ама, ке има сега и плюс и минус и све ке се менја. Јоле, кики, ајде. Steam. Оти не се пушта Steam. Connecting Steam account, ајде. Луѓе, знаете шо, денес е денот на водата. Онака официален ден на водата, така да пите вода. Еве, изгледа се пушти Steam. Чека видам дали сега запушти Sons of the Forest. Please. Е, тоа не се завркавам стварен денот на водата. Стејте луѓе лайк да сигнем до 100 лайкс. Мислам дека играта сега се пали. Пиеме, пиеме. Ева го. Let's go! End night. Ле, луѓе, денес искочи една нова игра што сакам да играм. Како се вика? Само треба да дадеме 30 евриќи за неа. Шо игра е тоа? Не знам како се чита, валјда се чита нешто като шија или чија или нешто такво. Али много е добро. Нешто стори таме или... Co-exploring, co-survival е тако нешто. О, окей. Овако ви е гласно, нема да ми биде гласно која ќе влеземе. Creating lobby, invite friends, Anđelka. Ајде ти. Цаки мъка во Hogwarts Legacy. Се жалја дека многу им панел плеер бе изос. Дека сите завршили играта и толку се откажали од играт. Вчера правеше некоја мисија, цаки не можеш ачивмента да си го направи. Ако е насловот на француски, дека ти кажам. Не, така мислам дека се вика девојката шо е главна. Тан. Че само да отворам ова да видам. Игра да се вика Т, Ц, Х и А. Ко чија, ама со Т напред. Т чија. Камерата на Ангелка, шо е со камерата на Ангелка? Што? Where's my dog Wake at? Up. Зашто немаше стрим за... Дечи, го кажам тоа на почеток, немаше стрим за шо има голем проблем со забот. Губив на Дискорд, така да ве молам сите влезете на Дискорд за следен пат, кога така ќе известувам да бидете сите известени. Требаше да добием community tab, ама не објев, заборев скроз, зашто бев безумен цел и заборев скроз. Али, ја, ќе има во сабота оваа што доаѓа. Тан. Let's go. Шо ги правите денес во Форест? Денес, дечки, има да го најдеме глайдерот, со кој може да летаме многу јако, и исто така имаме да најдеме нова облека за нашата Мирјанч. Да ја облечеме поубаво, и ако ни остане плюс време, ќе ја досредуваме куќата и да видиме. Иначе има апдейт нов за ден и нешто неколку сати, така да веќе во сабота, ако ќе бидат во најчесовниот стрим, ќе играме со нов апдейт. Немаме поима што ќе биде во тој апдейт, ама ќе веќе следниот пат кој ќе играме ќе имаме нови работи, така да се надам дека ќе биде. Сакаш камерата на ќе на моменти. Не, току јас седам премногу мирно, дечки, мислите дека закочвам валјда, пошто читам во телефонот. Абе, гледам што е со камера, бе, види имаш цел црн бар со мостел под тебе, можеби за тоа викаат. Можеби. Можеби е моја грешка. Дали чираш Brawl Stars на 24 стрим? Мислам дека нема. Омега, цадр се стабилизирава. Ајдоке, дали ти влезе? Не, закочува. Се лога сега. Омега, ја заборим колку не е убава куќата, бре. Ова е најубавата куќа што постои, бре, на светот, бре. Омайгад, колку е убаво све, бре. Ни треба да јадем, имаме ли да јадеме нешто на мобе? Зашо ова не се отвара? А, се отвара овак. Let's go. Се ова какво е? Добро е зарење или не е добро зарење? Абе, знаеш што треба да направиме? Уште одмај ќе го направам. Е, сеја. Леле, инвентори стисна да се... О, мај. Зашто е бре вако прасно? Ова се лоуднува све. Окей, се лоуднув сега. Добре играва. Шо е? Што? Секој пат кој ќе уклучам играта, сум нов карактер и
е 10 да, пати тоа ме нервира. Се... But also, it's so beautiful. И сега, пошто го смеравме, тој field view or whatever. Да, колко е убава. Ле, не можам вака да се навикнам. Много ни е убава куќата. Holy. Ай си бе, my boyfriend. Че, че, че. Ти boyfriend? Ела. Ела, море. Стои тука. Шо праиш бе овде? Build, finish, structure. Се надам дека само ова ниједен свинен структур ќе ја направи. За риби да ни доаѓа тоа само зашто овој не работи. Лера, сега заборам кај ми е четот, тука ми е четот. Ке снимаш ли пак GTA 5? Мабре, GTA 6 чекаме. Еве ги сега сите, Ангел ке као се чувствуваш за новето ЦСГО. Едве чекам искрено да излези. Позволја Counter Strike се вика, не се вика со го веќе. Да, нема поке го. Едве чекам да излези. Ако добијам такво pre-release key, I'm quitting Valorant. О, шиш. До времето кој ќе излези CS2, мојот контракт во Valorant ќе биде завршен, така да. Дејам, кога искача лето? Се знае кој месец или само лето се знае? This summer. Найс. Абе, живе, ти носиш нови или ни крадеш нашите стикс? Ама нашите изгледа ги зема. Ја нема ни едно внатре, дома, полно беше. Не знам бре дали ги краде или нови носи. Јас сум назад со муа бети бе. Мирјанче, од еднаш ке и техни шпринт. Ај бе, тај е бе. Мирјанче, кај си бре, ке ти најдеме нова облека денес, знаеш ли колку ќе бидеш убава бре, Мирјанче. А шапкано кај ја шо го фрла? Ма ништо нема, за тоа ми е страф и пиштало да го дам. Дај бе, дај ти твои нешто. Еј, не покажува тоа бре, ке се плаши бре, ке фати негде бре, ке нема се врати никогаш. Дали можам да ти дадам? Не, тоа си ти бре. Тебе ке ти дадам. Дај ми мене. Не, за тебе не. Дај ми мене. You are thirsty, you are hungry. Ангел, ке може ли да ги јадам овие црвени бе? Не затварај. Не значи црвените да ги јадиш, Стефан. Па што да јадам? Ба, уби животно и клади се. Абре, како не. Што да јадам, немаш ич јадење? Е, имам кен фуд едно. Of course you have. Остај да се суши овде јадењето, значи треба да си суши. Кога форт? Луѓе, ова сабота ќе има све. Сите можни игри. As you should. Што прела бе? Лајк ти покажува бе, ова многу те сака, некој го последам. Значи не знам, ме. Јас оживе, ќе си отворам некоја коалиција и тоа е. Абре, топле, треба сеја панталончиња. Мабо, пустани облековте пред пролет да дојди. Ба, супер е таја. Леле, некоја печурка взема пред тоа. Кога има печурки у играт? Има печурки, да. Абе, кај се стрча видео? Нешто не е добро, Мирјанче. Окей, дали може полека ни да се упатиме на пат? Не. Што правиш? Па, нешто. Чекай, аз да видам каде ни е патот вообшто. Ма, да видам според нашето телефонче. Ау, далеко сме, мислам дека. Чекај да отворам убава на монитор да го имам тоа. Многу ми фали во играта што не можам да отворам целата мапа да ја гледам. Онака точно цела да ја отворам. Ама она ако е она, тогаш треба да одиме кај оние пештери да изгледа. Има таков облик тоа? Не можам да бркам да со еден иначе, не можам да го бијам. Од која страна сме? Не сме од оваа страна, бре. Ние сме од таа страна? Омегад, предалеко не е тоа. Ама ќе се качуваме горе на планини, Ангел. Најтопли талишта да си ги вземеш. Не знам, ја... Кој е најтоплите? Како се викаше најтоплото такво? Ледер джекет? Не е ледер джекет, или е? Да, ледер најпакетот е топли. Епа, ледер джекет. Види, и ледер джекет и тактикал имат исто топлина, така да... Мислам, ледер имаше малце поише. Купив нов маус, со здравје, на користење. Let's go 100 likes, што let's маус go. Маус ти купи Херц и јас најверојатно ќе да. Си купам нов маус. Јас треба да си купам многу одамна нов ама маус. Ама јас се одлучив денес, оти многу сватев колку тежок ми е маусот и не можам да го чекам новиот дизел. Шо прави овој? Нешто друго. Кај, леле, ши ми се луѓе сега ќе следам. А кај му, кој го пустил ова доле? Ќе го собере? И следното кај ќе обара?
Тешко нас овој живе. Yeah. Тешко нас. Новата порез ли е? Yes. Порез 2. Затворите ги живи Мирјана дома да не идат по вас, за да не се изгубат. Мислите дека се седат внатре? Ако ги затвориме? Може да ги заклучиме, бе, ангелки? Ама ќе се отклучат, бе, Стефан. Абе, нема да се отклучат, бе. Леле, и се изнабркав со ово јелено. Дали Мирјана по тебе иде? Сапам. Леле, дојде вакво голем, ангелки. Мртви сме сите. Ама, бре, Стефан. Многу сме мртви, јас и живе сме мртви. Онакво со две глави напред и назад. Тоа е најопасното. Да, статурата која расипа си купета статура Мартина, ама не знам там за... Јас, да. Умре живе, ангелке. Се јас ќе умрам. Да знаеш да доаѓаш полека. Кај си ти толку далеку? Идам ранинг. Абе, шо ако се затворам? Абе, а ова големото... Знаеш дека две големи имам, екшели? Или шо видов овде? Абре, затоа ова ни е? И сега нема да... Затоа го ја направивме, бре, луѓе. Абре, нема да ми влезе, ама ќе умре живе, бе, може ќе му помине времето кога ревајвнеме. Ангелке, таму, десно иди, десно. Го не огледаш? Таму беше, ке шо си? Ја, и ресим. А, добро. И сел горе, со шо го пукам, ништо немам јас. Ти влезе в кујќа ова? Абе, не влага. О, како влезе? I don't know, man. Добро, кога затвори беше на пола, може би тоа има врска, али... Како ме турна? Help from above! Сеа. О, со моја тим. Немам стрели! Како се релоуднува? Абре, ова не стои мирно. Нека го гледам веќе. Ти отвори вратата, што се дешава? What am I watching? Кај, па не можам ни да имнам толку доле, бре. Кај, бре? What the hell am I watching? Леле, умревме. Е, го погоди. Имам нови. Губи. Немам веќе стрели. Йо, херц! Фала ти за мембершипот, омега, дали тоа веќе трет месец? Фала ти многу, тенк. Ангел, ќе умре? No, yes, help, help, дали умре скрос? Ангел, ќе ти умре, јас ќе умрам. Немам ни медс. Help me, just Абре. Calm down, revive me. Абре, Ангел, ќе умревме. Леле, сега алте в четири. Чеки. Стој. Среќа е фаст ревайвот, бегај. Како бе мана бе? О, дай бе, дистрактни го без тема. Како да го дистрактам жити се? Абре, иде по, ете, иде по мене, ете го. Леле, како се качува? Абре, луѓе, зашто постои во играта? Мрш! Каунтер! Број 1. Стефан е мртов. Пише да луѓе ставите цртички бројите. Абе, ајде, па никогаш нема мец, бе, ангелки, ти имам мец, нема да умрем, да умирам одма. И ти умре, бе, Стефан, па умрев, нормално. Абе, ајде. Алтеф 4 или не? Абре, не? Како Алтеф 4? But you're dead. Ама ке ми ревајнеш? And I'm dead. Како си dead? I'm dead. I'm dead, ме шлакна и повтор пат. Ај, бе, ангелки, Алтеф 4. Респон, мавам, абе, ајде, респон, мавам. What? Респон, манав. Сериозно? Чичковци, да. Абе, како, абе, зашо ја правевме куќата, како ни влегло ова, луѓе? Е, абе, овде нема никој шо. И зашо толку ние се боревме? О, ти не можам да мрдам, Стефан! А можеш како не можеш. А, треба да се сечам. Треба да се одврзеш, бре, луѓе. О, мај гад, шо ова празно е? Еј, па види кај не донесе, бе. Ова сме тука одма до дома. Wake up. Ангел, ке имаш задача да ми дадеш 6 мец, сигурно имаш фул, немаш веќе да собираш. Get the fuck out. Зашто тука немаме мец? Кај куќа да сеја? Телефон. Сега замисли уште е таму. Живи Мирјана, живи си изгледа. Изгледа, може би и не се. Живе, сигурно не е жив. Зашто бе тој не се респонува со нас тука? Кај бе куќата? Ај не. Леле, луѓе, што направивме? Изгинавме сите. Рутил да се респаунавме. Овде долу шо имаше ништо, а? Замисли, не умре за секојаш? Нека умри, не видим дека беше безкорисен. Абре, ало! Не е сведом! Леле, уште тука ова ангелка, абре, умревме пак. Дај бе, уби го бе, Стефан, дај бе. Ке ме ревајбнеш? Да, јас. Ме брка. Чекај, морам се сигурам дали живе е жив. Живе, мора да е жив, зашто вика живе, така? Елитра барате, да, елитра.
Da, е литра вараме. Абе, зашто ова влага и низ градби? Ако влезе пак. Имам дефенс, кај живе? Неко му е лабаво. Он седи. Он беше испружен, ангелке. Си легнал. И гајли нема. Аз и шуд. Аз и шуд. Ето. Ама знаеш зашто се пика низ градби? Не се пика се. Можно зато што имаш наместено да не се кршат. Не, не, не се пика веќе. Преска ја затвори вратата, дурон беше веќе внатре с пола. Губи? No. Се знаеш зашто ќе умрам? Стефан, не умрав јас по тоа пати. Ете, да го исеков многу пати. При крај. О мај гад! Умри! Абе, ајде, колку пати треба се хитне? Умри! 20 пати, 20 пати, Стефан. Е, нама, не можам веќе ангел ке ова суштество, зашто постои во играта? Еј, дали ќе те резни? Кој ќе ме резни? Еј, еј! Што слушам? Плачи, Мирјан, че патеме! Абре, ревајвни ме! Немој да плачеш, душичке, бре, тука сум жив. Абре, иќа, не сум... Самир! Леле, дедо си. Мирјанче, престаре за тебе, бегај, Мирјанче, немој да се спонзоруша. Дојди вам да зачеме... Зашто плачеше? О мај гад. Чекај, неам, неам! Еве се, ја. О! Она, бре, плаче! О мај гад. Здравствуйте, онаква. Ја, бре, немав поима шо тоа прв пат го слушам. Ма она плачи, бре, добре, уште ме сакала, бре. А, бре, ти си... А, што седна сега вака, бре, жив сум, бре, уживе, бре, чекай сега, дай некој дија за памчет и дай ме да се смири, значи не е добро. Ангел, ке имаш некој дија за памчет, јас нямам веќе ни мезни ништо, дай едно дија за памчет и дай ме женова да се смирите, мол. Видја. А, бре, жив сум, бре, Мирјан, че иш да не се секираш, бре, Мирјан, че да може пуше пет пушки ке ти дави, само ти да се сигурна, бре, Мирјан, че. Немам веќе, тој не ти го давам, знаеш колку сум го апгрейднувал. Мојот пиштол не ти го давам, што сака нека биде. Ела, Ангелке, иде по тебе, те молам, дојди внатре да заклучиме и никада не ја пуштиме веќе, да видиме дали ке стои внатре. Ела, Мирјана, ајде. Да видиме дали ке седи. Дојди по мене и ти. И тој исто. Дојди, влези, ке влезат двајцата по нас, мислам дека. Ајде. Далеј шо бае куќа таа. Вода со шекер, да. Еве, Мирјан ќе влезе, а овој ќе влезе ли? Еве го иде. Ангелке, спремно си да излеземе и да заклучиме? Не, секунда дај ме. Абе, ајде бе, Ангелке. Чекајте. Абе, тука има нешто за јадење? Ник, покажва пак лайк. Има фе тука за јадење? Шо имавме за јадење, за дисплеј, не е за јадење, Стефан. Абе, не е украс? За тоа за гости е. Остај за гостија, ма како, ајде. Маке, најде ме ново, ајде. Дојди да... Излего ја. Абре, па оти излего ја. А Мирјан ќе јади. Не, Мирјан ќе е внатре, ќе ја заклучи мене ја само. Чека да стисна ново и follow me. Ама Стефан, однатре се заклучува. Однадвор не можам да заклучам. Ма можеш. Не, ја сменавме врата. Ау го сменивме. Данијел! Сао? Јас и ти сами заклучени во собата. Па, Данијел, премногу на стомака да... Hello, hello. Stay here. Остани тука, значи. Thank you, Red Gaming, leader of MSM. Фала ти премногу на субскрајбот. Добро дојде. Фала ти, Данијел, фала ти премногу. Thank you. Ајде, дајде. Едвој чакаш да излези ова. Абе, чеке, дојди. А у свет не може. Ама не може. Ајде, ајде. Нека седи тука нека птовица там. Само заклучи о куќата. Чекај, јам сейв да манам. Абе, зашто сейв? Шо наприча за сейв да имаш? Сейв. Кики ми ти се спија? Ај, Стефан, излегвај. Имам лако да кркаме. Чекам, малце. Имаш бе да ми даеш меци или немаш? Отвори инвентори да видам на стрим. Ама, Ангелке, немам ни за живот, немам. Све е празно, ништо немам. Гледај на шо личи. Ми дае? Губи црвот. Ти давав енерджи и такво. Хвала ти, Ангелке, баш си... Такво. Good teammate, I know. Пројде ли заба, Стефане? Не пројде баш, ама се надеваме дека е процес на праѓање. Не знам, значи... Еј, све се укучи.
Anđel, kako što imaš crna... Anđelka za tebe. Što imala Anđela, bre, za nego? Što da li imam, što? Ništa, ništa, gledav da li ušte na kamera ti imaš crna linija, trgnav. Ajde da se upati men, ama ne znam kada je točno, čekaj pak da... Rele, mnogo je daleko Anđelke. Od ova, od levata strana, nataka i od ime. Znači, samo follow me. Čekaj, Stefan, čekaj! A pre što se obije... Imam nešto oko, to čekaj. E pa tebe kititer, to bi je bebište, ja si odam, Anđelke. Imaš 20 bebinja. Ovo ti toliko bebinja ima, imaš 20 bebinja. Ja si odam, ja si odam, a koji kiju ima zaključena, ajde, nema da vlijezat ka nevi. Ajde, jela. To je nego te pa nijeko ne sme duka. Dobar je toj. Anastasija, se mislim da igram čija. Od tebe ja doznav. Samo ne znam dali bi ja igral na... Se mislim dali da ja smenam primjer FIFA na 12 časovnija s OTA, ali najvjerojatno ske sakam da napravam poseben stream za nea. Tako da može bi sledna nedela ako je nekoj vtornik nešto takvo da igram čija. Čekaj, survival je to onaka... Da, ili da vidiš trailer ke sakaš ti da igraš. Znači mnogo je dobro. Čest da si napravim ja sledan armor. Tan. Postoji je način da se kačeme gore na planinovi ili ne postoji? No, si daleko, počekaj me. Okej, te čekam samo prvi od pat da dođeš do mene i posle veke nemaš onakvi... Kje čekaš. Ne, samo jednaš. Kje čekaš. Čekam sada da dođeš do meni, toliko je posledno. Sljedan pat kje te čekam koja ću umrem. Sada meni vajdeš. Aha, ataka? Ataka? Ajde. Da, izgleda za Creative 2.0, ali čekam već sada da vidim što će napraviti od njega. Što je Creative 2.0? Da možeš da sletaš pak u Chapter 1. What? Ja. Yeah. Okay. Nema veće limit ko da pravi samo sa Creative Tools, toko imaš onaka, možeš da staviš cijela tvoja igra u Fortnite i će vidim novo huge. To najveće pred 20 godini ko mi go kaže vaše da će on napraviti? Pa će on napraviti, dori sega pušti. I sega je spremna Fortnite da stane Roblox. Omeriče, oh my god, Minecraft v Fortnite. Je. Kiki! Stef, zašto ne koristiš krstot? Zašto mnogo malce damage pravi toa. Kje mu napravim vaka za da izgori, toa kje počne da gori, kje treba da mu napraviš 30 pati za da izgori, do toga vreme ja sam umrat. Ama to je team play, be Stefan. Ti go goriš, jaz go tepam, ama kaj tebe nema team play, sam trčaš napred. Ajde, Anđelke, šo ti si piješ tamo na 5 minuti nešto? Ne be trčam i go galam kiki. Vidi koliko sporo od ja bre, i ti držiš li shift bre nekogaš? Yes, I'm running, čekaj se da se napolnam. A bre, koji? Lele, dedo, kako umrev si? Me. No je? Umrev me. Koji reče be? Okay. Koji reče da ka umrev me be? Ajde, trči. Čekaj da vidim da li je tamo točno takvo, to valja tamo, ama treba gore da se kačim Ranjelke, ama može bi ne treba tuka gore. Tuku posle gore. Se nadam ki ima nekoj način da se kačim. Let's go. Či igram ili bre skin cup? Ma bre, nema skin cup sega. Što je to sa? Nema skin cup. Koji posljeden skin cup ja go igram bre? Što je to, Stefan? Koga ima turnir u Fortnite i da... Top 2000 players ili ne znam koliko dobivat skin free. Nismo top 1000. Why are we not playing it? Nismo top 1.600.000. What do you mean no? You're better than that. Treba da veruješ da se ostvari nešto, to znači kad si rečiš ja sam najdobar i kad vidiš najdobar. Ako ne si rečiš taka džabe. Čekaj, imam Discord notifications. Stefane, jaz kje se sumnam na site akaunti, let's go, bre. 2021. igraše na 16. nevri, mislim. Imam stream za to? Tako kje najdete Stangan. Lele, за тоа, денес, ај може би после ќе правиме тоа третот, пред тоа сакаме да земеме две други нови роботи. Значи, прво главно е да го земеме глайдерот. Добро, и после за Миријана облека не мора. Yes. Гула нека шета. Анđелке, бре, гледаш бре Дуча да плачеш, по мене има да и земам ново въстанче, па ша цака нека биде. Значи... Леле, мрз не да плачи, оти си падна. Тук има гроб, ама не окопа, има много гробови, али... Требаше да направат море. Da može da te onak... More, ajde, čekaj koga već je i tako, nema med za ništo. Kako si ušte toliko pozadnje mene, ja se ne možem da razbiram kako trčaš ti u životu.
Dun. Оти бре неки. Деле, се осеќам ко Пелистер да. Зашто вие ништо не даваат? Дали не ти е вајбо Пелистер овде, сега ќе речи не, пошто е Скопјан, ќе речи ко на матка се осеќам. Леле, ништо нема тука, джаби ќе купам, знаеш. Оди мин нема. Ма шо има роуп? Шо кеме да се обес? Роуп мене ми треба. Стефан, what the fuck? Па знаеш што има само тоа? Значи... Зашто има, значи, ги копам дрисари тука, ни мест, нишо не дава, значи. Види, сега има само клоудинг и роуп. Било роуп. Забраме, значи, све идеме, just keep running, just keep running. Е, I should. А? I should keep running. Стефи, не си купи нови патики на 1050 денари на пазарче, let's go. Стефан нема прошетано доволен из Пелистер. Да, имам малку. Само на почеток од 15-20 минути, така неш. Ајдрук пат, кој ќе дојдиш на очите, ќе одиме. Никогаш и јас немам појдено. Е, знаеш што... Таки со кросот ќе не однеси. Ако не ќе цаки, има друг начин. И Азалеја рече дека Цаки рекол дека сака, ја тоа не сум го слушнал никогаш, ама ако сака можеме да идеме сите заедно. И постои начин да те однесат, да си платиш, да те однесат некои чичковци со онакво големо, како се викаше тоа, RV. Да, ама знаеш шо е вајбот таму, да одиш пешки. Докај шо се оди со кола и после тоа да проложиш пешки да одиш. Ама, ајдам ке бре, со кои бре нозе бре да... А со твоите пак имам го нозе бре, ајдам бог твор. Знаеш ти се тоа одење бре, ајдам ке. Има да изгинеме со која кондиција бре да одиме бре. Мајде ги викреме некој чичко, ке му се качим у прикол, ке не гура бре, ке не носи бре. Луѓе! Бидолчани или било кој што отишел на Пелистерски очи. Ај кажете, дали сте оделе пешки и колку сати сте оделе? Сите одат пешки. Сите одат колку пешки. Време се оди? Дали е нешто тешко кој дали има нагорно? Или е татко нешто кој цело да време само лабаво одење? Татко ми има бидено да го прашам. Тан, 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 тан. Играй рафт, Стефан. Да, Стефан, играй рафт. Јас сум пробао рафт. Не се сати бре, е колку се? Два сати, не се сати или што колку се? Ој, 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 нешто вика. Не, ич тешко. Така се викаш играш, сакаш да играш. Т, Ц, Х, И, А. Не знам како се чита, стварно ја го кажувам ко чија, али не знам дали се чита така. Јас мислам со готвење нешто ќе правиш. Може би се чита чија, не знам. За мене 2 минути за Ангелка, 8 сати FIFA плеер. Окей, извини, кој си ти бе? Не се кри за тоа име. Напиши си го името, презимето, да најдам на Facebook, да ви пишам на мајка, да ви видиш што пишеш по стримој. Абе, доста! Ангелка is on fire today, woke up and chose violence. 4-5 сати пешки, 3 сати, има 3,5 сати, со кола 2 сати. Абре, види колку сати, ви викате, не се сати. Абре, Ангелке. Јарно, оде 3 сати шо се да одиш да пешачиш од Сабајле ако тргнеш. Толку со Покемон Го ти по 6 сати одиш пешки. Шетам по рамно одакво. Да, по рамно и ние ќе бидиме, ќе се имиш на... Рамно Пелистериш, не е рамно Пелистериш тако не цело време. О мај гад. Зашо ми не можам убава мапа да најдам, ама мислам дека одиме у правилната насока. Ела тука да се качиме, тама нијаме шанса, леле колко горе треба да се качиме, немаш поима колко горе треба да се качиме. Леле е на зима. Ми е много лошо шо не може да се... А мораме ни с тоа да преминиме или? Во која пештера треба да ли? Не е пештера. Ама треба да се качиме однака... Ангелке, знаеш шо е финтата? Има повеќе места, ама јас специфично одам на ова, затоа што кога ги се качиме горе, тоа е на највисоката точка на планината, најгоре кај што гледаш снегот. И таму го взимаш глайдерот и само се пушташ и ја гледаш цела мапа пред тебе. А ние имаме глайдер на нас? Неаме, туку ќе се еме од таму. И тој не е како айтем да не стои во инвентори, туку секогаш ќе мора знаеш кај ти е. И, ја, ќе мора да го маркнуваме со онакво со... да знаеме секогаш кај ни е.
Personally, I wouldn't take that kind of disrespect. Daj ve ti 8 sati igraš, ama luje, ne može da se sporedi odenje na planinicka čuvanje nagore so igranje u pravo odenje celo vreme. Za odenje pravo ja se možem dodam sa sati. A ne možem dodam nagore. Toliko dolgo. Mnogo bo si oblečen na Andje. Da, te gledam. Ne možem da te odoljam da te gledam. Ne, o, ok. До кога сте стримов? Ке видиме докај, не знам, 2-3 сати од сега. Море жешко е, со паузи бре. А нормално, со паузи. Нема ти 3 сати нонстоп да ги одиш, ние за 5 сати ќе се искачиме, ама 2 сати во пауза. Mm-hmm. Е шо? Се качаш ли нагоре сега? Тешко мене по овие патишта кај не дојсе. Ма... Ти, ако ни треба да ни го бираш пато за до пелистарските очи, ќе испогини ме. Види колко е реална играта како си искачуваме тука. Ја, екшели, ама ова брзо оди, бе. Стигнав, ја. Трчам. Само да не се клизнам надолу, да се... Сега, кога ќе стигнеме нагоре, нема да може да се искачиме, само ќе паднеме нагоре и Alt F4 правиме. Of course. Сега, кај да е, нема да може да се качуваме, 100%. Не знам зошто воопшто тргнавме на мама. Луѓе, мене ми е многу страв дека ќе престане да сака да стиска W, кај да е. Помага да се искачи. Да, мојето ово помалце престане. Йоу! Колку јако и личи, гледај. О мај гад, луѓе, ваке... О, уште имаме нагоре, бре. Ама ние треба да одиме на така, бре, анѓелке. Не го зедовме глайдер или го зедовме? А, бре, анѓелке. Тој ќе биде само секогаш закачен на тебе, нема да постои во инвентори. Нема шанси да гутнеш. Па треба да дојдеме до точката кај што е. И од таму, директно кај ќе го најдеме, од таму се фрлаш, да. А, мислев... Го наоѓаш на земја, го ставаш на тебе и со него рипаш. Го ставаш шо? Абре, ќе видиш, ајде само оди напред. Како се качи тука, оти мој не... Ајде го. You are cold, е убо. Нека се треса. Овде нели беше на... Абре, како пана бе ангелке. Абре, само спаме... О, да се качим. Само спаме space. А джаби се качуваме тука, знаеш? Не, идеме скроз да горе, бренд. Ајде. Ајде, бре. А треба таму? Ама не знам дали да ти вервам сега. Абе, ангелки, ако на мене не верваш на кого, иди само напред, ајде. Ама шо, бре? Абе, уживај, ќе најдем, ајде, бре. Само гуре, иди напред. Ти ме носиш на некоје место, само за да ме фрлиш од горе. Ма, тоа е планот. Let's go, let's go. Кики. Леле, колко убава мапата, ама зашто ми студи? Да го исколваш цел. Добро, Кики. Тан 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 та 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 та. Стефане, зошто ме тајм-аутна кога ништо не направи? Јас не помтам се тајм-аутнал, има постојат и модератори, така да ваѓа нешто си кажала или си направила што не треба. Ајдок, јас ќе го мажам името ако го служи са... Ништо не разбирам, значи. Ќе го мажам името, ама го слушни на Стефанато. Ке го кажи името, ама... Ако ли те пеше таму доле ангелка, ќе вика и да чекаш. И на Пелистар ќе вика, чекај ме! Леле, види кај сме! Колко не требаше тука да дојема, ама ајде. Ич не требаше тука да сме. Ајде, само оди. Умреме одланно, значи. Леш убој овде. Возможно да умреме? Абе, ама која трчаш, не иде толку ладно. Йо, колко е јако. Ако сега не се качам тука, која ќе се качам? Треба да се види ова убавина, бранјелки. Уживајте ова... Точно, ај, агривајте се. Ето, е, е. Let's go, let's go. Леле... Там... Треба онда напред да видиме, или? Там... Имаме уште многу... От тука само право. Мислам дека. И малку понадесно, ко... На крајот на белото, а ние сме веќе сега на средина на белото, али... Знаеш дека ќе се стемни на скоро, така? Добро, ќе направиме раков сам. Леј шубо. Тан-та-тан. Стефан се сам гадам. Погледни го небото. Направи пауза и на... Виж шубо. Луѓе! На кој копче се прајаше скриншот? F12, сега и тебе ќе ти направам вака кај што гледаш, oh река, твоја слика, не мрдај, не мрдај, стој така.
Ама ми е ладно кога стојам бе ангел, ќе се тресам. Ајде, трчам. Еј, дај да направим тука одмал такво. Ма сам ќе направим бе, што ми. Тука вако, опа. Ставаш тука, опа. Го подигаш. Тук. И ќе спиеме на снег, и демек нема да избрзнеме, да избрзнеме цела ноќ. Аве, ајде. Ајде, за. Сейв за... Чекај на стори. Значи тоа се цел живот го викам. И сега треба го срушиме за да не стои на мапа да такво грдо. Само сколкни врз него. И сега ќе ни сари, ќе ни се пие вода и све. Чекај да се напиеме од ваши шева пијам. О, да, јас сум скроз. Пите вода, луѓе. Одиме тука и одиме сега на овак. Let's go. Природна убавина, бре, видите ли. Не треба на там... Не дојдовме од таму? Не. 100% не. Окей, не сме веќе далеко тоа. Извини што каснам, нема проблем, нема проблем, само што почнавме немаш пропуштено ништо. Освен тоа што јас умрев и Мирјана плачеше по мене со Олзир иначе. Red Gaming, не знам до кој јазик да ти кажам за да ме разбереш брато, ама веќе ти кажам дека не сум ти тајмотнал, јас те тајмотнал вадја некој модератор за нешто што сигурно си направил што не треба, така да те фала ти. На разбирање да се надам дека успе да ме разбереш на овој јазик. Eminem, this you? Ги имаш виден на слика пелистерски од очи, ма ги имам како не, о, умре! И, колко се повредив. Окей. Уште треба да одиме натак. Тан. И што е поентата? Значи, луѓе, поентата не најдеме глайдер. Знаете што е глайдер? Си реков, сигурно ќе има некој... Она, знаете, емоджито со научарите и со раката вака крената с показалицата. Некои такви луѓе што ќе речат, Стеф, како не го користиш македонскиот јазик, зашто си пишал глайдер, зашто не си пишал некој назбор, е, што ќе напишам, ајде. Бараме параглайдер? Не, може и пости на македонски бе глайдер. Не, знам како и да, сите знаеме што е глайдер, знаеме. Ако е параглайдер, значи е глайдер. Така да, о мај гад, ангел ќе умрев ме. Зашто? Треба да се... Чекај бе да видам. Значи не знам кај ме носиш. Имаме санка, во дој ми умревме. Ако треба да слезиме долу... Треба долу да слезиме или не? Да, ама со санка да ќе летнеме кој знае каде. Чекај малце да израчунам убаво. Овде долу. Кајдеш? Леле, она со санката у рака е. Стои. Are we going? Чекај, стои. Да видам. Значи треба да сме... Стефан. How do I get out? Ако може, негде, не излагај од белото на мапата, застај негде при крај. Кај стои сам? I can't stop. Окей. Опа! Ајде, ставај сам го. Не да паднам долу. Не да паднам долу. Абре, ме враќа на назад. Ојо. О, абре, како се достанува? Абре, о! Стој! Абре, стој! Абре! Мене ми вели јасно не избегам од телото, луѓе ти знаја. Знале, то ти гледам сега на стрим. Леле, шо му стаја стори. Абре, че? Шо му стаја стори на човака? Абре, стој! О, мај гад! Кај треба да одиме сега? Ај сам му кажи ми кај треба да одиме. Чекај малце да видам. Буде ли луѓе гледаш како? Многу ми е зумната мапата што јас ја гледам. Значи ќе се тие двете точки и ја мено блиску. И, дојди. Кога? На различни места е глайдер или само на една? Постои на повеќе. Само 4 се мислам максимум на цела мапа. Ние вака една се аксофи. Човек, кога добре нема застанување. Сега да слизам со санката надолу? Не. Што со санка цела е вакво. Можеш со одење. Само не знам дали сега ја нагоре...
А прекалите ще. Защо се пара? Остая тоя санката сега. Айде. О, не можаме. Мислам дека трябва сме намо горе долу. Не знам от тука дали може да се качиме. О май гад. Ама како ли е? Степан, чекай ме, чекай ме! Окей, се надам дека тука негде ќе најдеме. Айде, вере, си измари овој. Имам нещо за еден, чекай ти ми дай енергетски, сега еден е, ай. Чекай, ирала да се напием. Ебе, FIFA Play, што кажа, чите? Да, треба да го слушам. Што да слушам, бе, Стефан, да го слушам, бе. Ете, го слушам и кај завршивме. Пола сат трчаме во празно. А, бре, да, само не далеко од нас, бре, кој е празно. А му треба десно на кај ше одам? Да. Нагоре или? Мања, ке појма нема. Ја да знаеш. Мин појма немаш. Мора да е на некоја си кјоше кај што ке треба да полетеш, однака знаеш, само да те повикува да полетуваш. Може би онамо. Или да се фрлиш само од него. Чекай, ако зумирам, а многу ми зумира тоа. Дали е навака? Езерцата се таму. О, колко не е прегледна мапата што ја гледам, а бре, тука треба да е негде буквално. Ама валја погоре од ова. Ањелке, да не има нешто кај што си ти? Ко тука горе? Не знам. Зум, зум, зум. Цела мапа може да редаш у гледарот. Значи, ќе видите, ќе биде преако. Само да ги најдеме. Многу ми е конфузна мапа да кај се наоѓа. Чека да не тука да не го попушта. Оди пештера има, така да влеземе во пештерата. Не, не. Па ќе влеземе. Зашто тука не стои, например? Ја бе, јас се качев овде горе. Нема ништо. Ова баш личи на место кај што би полетал со глайдер. Не ми треба уште погоре. Ево, ова пештарчето долу шо, ел? Чекай да најдам поубава слика, стој. Абе, сликите покажуваат, ама мене... Ова телефонов не може убаво да ми зумне, зашто они некако варат мапи од интернет. Пушти ми слика негде некако. Нифи ме наопако и ме вака. Е, вака ќе видам, чекай. И сега треба да сум... Натака. Ама шо, а ја бев таму. Може би е многу подоле. Е, ако е подоле, после ќе окачуваме за погоре да скокнеме. Не сакам да скокнеме од толку доле. Има јас да се качувам се него до најгоре. Јас сум горе негде многу, ама јас ништо не гледам овде. Ништо нигде не гледам. Чекай, сега мислам дека одам на кај него јас. What? Тој е многу долу, ор? Опа, тоа шо ја следам мапата, треба да е... Чекай, на левото или на десното? На левото треба да е. Уште надоле. Според тоа шо гледам јас. Ако испане тоа... Епа тоа ќе слезам и јас надолу. Ото се качев многу горе. Да стегвам надолу на кај тебе? Пошто овде горе ништо нема. Ништо слегам сам. Не знам, јас не сум сигурен. Нешто многу... О, тоа камче горе. Најде неќе писам. Неќе как ќе умрав овде. Санка бре! Онако кој ќе го видиш, немаш да гутнеш дека тоа е тоа. Големо е. Ова е камен некој, зашто ставам ка камен? Што кој е босс за она квана? А? Не, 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 не. Ми хил да ја мец бе? А, со теки на време само се хилам, мислам. Само осте го. Леле, луѓе, кај е глайдерот? Сумсен... Кај е? На мене. Сериозно, најде? Или? Не, I'm joking. Анѓел! Не, жолта санка е. Аме не е санка, огромен глайдер е, црн. Ја, бе, ти си сјавал, ајде мал. Ко на тамнелот, го видели тамнелот? Да.
Мислев од Fortnite thumbnail тие. Чекај, тука? Навака. Јади бре, ама немам бре луѓе што бре не дава ванѓелка ништо луѓе што да јадам. Чекај. Еа, овде има работа, чекај, јас овде да си земам што има. What the fuck мртви тела има? Мислам дека немам ништо за јадење. Немам што да јадам. Ела овде на мене, може ќе најдеш нешто за јадење. Е, глава да јадам, изгорена. Не току има flares, whatever the fuck is it. Ништо нема. Ебе го бе глайдера го најдов. Сериозно? Ја. Yeah. Вистински 100%? Милион посто. Доле на капа, бе. I have never lied to you. Бај преска рече има, па рече нема. Ја, yeah, but it was the right direction actually. Ооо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 о� Има или нема? Има. Нема, тоа одма се осигурав дали ќе има за двајцата. Стик, флерс... Сериозно нема јадење? Нема ќе дај ми нешто да јадам, ќе умрам. Абе што да ти дам, немам... Ајде имаш нешто 100%, дај ми. Ама немам и јас ќе умрам, немам ништо ќе умрам. Абре, ни онакви дај мудли било шо фрли навака, ајде. Нема, последните ги јадам. Ќе ти дадам пари. Имам 574 долари. Среќа да со пари, добре, ама храна да се купува, ајде давај. Немам. Добро, идам да летим, идам горе, ајде. But how do you fly? Идеме најгоре што можеме, па ќе летнеме. Треба само space да држиш. Да, ма не држи сега да биде заедно first experience, значи само оди горе. Don't ruin the first experience. Let's go. Одиме горе. Леле, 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 глайдер има да летаме, луѓе. Дома ќе си одиме со глайдерот да се го ставиме, така? Да. Ќе го ставиме внатре у куќе, зашто мора how да знаеш... How do you fly? Can you... What? Полета? Абе, ми падна долу! Ми падна долу! И мене ми падна. Oh my fucking god, шо е? Абре, не ни сака да го земам, еве го. Ањел, ќе да летаме? Абе, пак ми падна, не можам. И пак ми падна и мене. Пак падна. Абе, кај удиш? Кај си? Чекай. Ништо морам. Абе пак паѓа, бе Стефан, што се случва? Неколку паѓа. Ништо летнав. Не летнав. Паѓава само. Како се управувала. Чекай, кај си? It's broken, Стефан. It's not flying though. Абе па зашто сме? Зашто сме ниско ела, тоа наму ќе летнеме, гле. Иди на напред, а таму заедно ќе летнеме, ела. Може би е таково. Ела умрам. Ела умрам. Абе глайдер е како ќе умреш. But it's not flying! Look at this dude! Look at this dude! Oh my god! How do we fly with it? Леле, како не бевмо наму горе бе? Може ли да се качиме ай, горе? А дирекцијата на кај дома не треба да ни е негде... Да име на кај дома негде? Ма, која леле? Дома само летај? Окей. Okay. Кикец, опрај сти кикец. Пак ќе биде јако, ама ќе беше многу појакото наму најгоре, значи. Е, најгоре, ма не може, не оди. Треба да држам shift space нешто, шо треба да правам, како ќе летам? Tell me that. Абре, појма нема. Луѓе некој знае како се управува. Валјат само space и одиш. Чекай, не пробу. Абе, Ангел Кипа, немаш да рипнеш кога немаш каре да цвакво. Што пробуваш на прасно? Слико. Мора да најдеме нешто онакво. Ај од тука, сега да пробаме да се затрчаме? Ај прв ти. Опа! Oh my god, треба да држиш десен клик. Бе, како десен клик? Лев клик, тоест. Лев клик треба да држиш кога ќе спокнеш. А би иначе и постои fall damage ако следеш у дрво после. Yeah, no shit. Абе, знаеш ли би било добро да направиме тука сейф пред да летнеме? Мислам ако тука ќе може да се летне, ела? Ај напред еден сейв, а? О, ќе може от тука 100%. Чекай, како се остава ова? На F, на G, на нешто такво беше? Кај от... О, не, нема да... Не, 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 не бегај! Окей, тука се. Чекај еден сейф. За ако умреме, да се вратиме барем кај глайдерите.
Da ne bide džabe makat. Zamislite padne od tuga. Save. Tak. So glideri do nas. Sja. Čekaj, što reče, treba držiti desen klik? Budi poleta nekoš ili ne? Left klik, da. Left klik treba da držiš. Aj ti prvo, ama navak. Da, na desno. Na kada, na kaj treba? Na desno. Gledaj se. Čekaj, kaži mi što držiš. Oj! Što držiš je? Abre, ne idi nadole! Abre, anjoke, ne gled nadole! Bravo, it's so hard, bro. Zarinka! Abre... Čekaj, što stisno za da poletaš? Samo skokaš, shift, space i left click. Ama neki da leta sega. Jo! Leli, ja zarinkam. Abre, ovo ti ne leta! Abre... Kako se leta? Vdrva se manav, lele, umrev, majko. Luja, ovo ti ne leta, ovo ti gleda dole. Ja ne gledav nadole. Treba nagore da gledaš or something. Ama, gledav? Abre, lele, koliko je bug na gliderot. Se nadam će go oprat. Go. Opa. Abre, ne raboti. Ti letaš me? Rabotima, ne znaje me da leta me. Be, kako, ne znaje me? Samo skokni, ne drži ništo. Abe, ja može deka dva pati tiskam space. Ili? Ne be, samo se trga luge. Ama nema tuka kada poletaš. Mnogo je nisko. Ajme ga da odideme najgore. Ama sega. Kje se kačuvam, najgore ima se kačem. Ela, najgore na planinat odime. A da vas o maus god vižiš. Koga gledaš, nagore se prevrti. So maus god vižiš. Znači ja samo treba da otidam, skok ne drži ništa. I da držam so... Ajde da kje se kačuvam najgore se. Lele kje moram za jarenje. W nagore, S nadole, a levo da desno. A levo da desno. Abre, Luki, stoko znao, mama. Stefano, dojdi od ovde kaj mene, Abre, to je mnogo nisko branje, ali kje? Dojdi. Aj ti poletaj. Ejte, gledam kako poleta, ti padna glidero. Kaj glidero? Ti padna dole. Desno od tebe dole, od toga što vidim ja. Jadev, znači. Samo crtrla ne drži, ma nikoš ne držam. Da poletamo tuka. Opa. Luge, spremni ste? Ajde, te čekam me dolu da vidim još što će nam praviš. Neke, Luge. Vidi ka, sam leta bez mene. Ja dojdem jas. Ne možeš mi mentirati. Luge, bre, kako se leta? Kje odamo to namu? Liči da ga je pogolema, vidi. Ама зошто паѓаш долу? Тело време се откачува. Да, what is this fish? Скок, држи, лев клик и на маусот движи. Јао. Да, па така да, лев клик и држи на мауса. Само не знам дали треба васа да или такви работи или не. Кога скокаш да не паѓа. И сега шо треба стиснам? Треба на тастатура држам нешто или не треба? U koje? Bug na gliderot. Lele, od tuka liči kada možem da poletu. Čekaj, idem na kaj tebe. Stance of the forest glider controls. Press spacebar to jump off a high place. Press W and C to descend or ascend in the air. Znači, toga ne treba go pravime. Taka? Zato što descend i ascend, taka go frla. Znači, WC ne treba stiskame. I dot a turn rider left in the air. Znači, nije preme greške gleda su W-to. Aj, oti, ne možem da poletam! Abe, zašto pađeš toliko dolu, be? Ike, malce. Pressing W will help players pick up speed and descend to the ground. Ništo, umrav jas. While in the air, players can use A key to swap towards the right and D key to swap towards the left. Kako bre, obratno.
Ne znam, glajdero je mnogo bagnat, Stefan, mnogo je bagnat. Čekaj, čekaj. Луѓе, не лета. Не лета. Све напред кој што пишуваш. Кликот ми го фрла. Види, све. Све фрла. Умрев. Ај бара ми јаме сейф по наму. Значи, види како се тркала. Абе, ајде, што е играта? Види. Е ладлево. Абе, шо е глайдеро? Чекам малце. Options. Controls. Тргнав јас. Како тргна? Са гледаш нагоре. Со са гледаш нагоре, Стефан. О мај гад, де се са... Обратно е. О мај гад, види. Абе, како летна? Шо напред се, кажувај? Враќам на кај тебе. Ништо како шо летнувавме. Летнуваш на Space, на W и после тоа само се држиш и леташ нагоре. Ама дојди од овде летни. Ле, колко е лесно. Од каде? Само ми се трга. Тако да не ми паѓа од раце. На мене. Дојди на мене. Таму нека ти паѓа. Дојди вам. Брат, лев клик и маус на доле. Душите моје, дојди ваму. Дојди ваму, повеќе мој. Еве го само Space не држи W. Ете го кики. Ти држиш W, а няк или се стискаш цело време? Значи сега прво W за да полеташ и после С за да гледаш нагоре и лево десно и леташ низ цела мапа. О, има да испогинеме сите. Кај пилето? Ајде летај. Ајде. Да видам од кај. О, види како да не се трга само. Ама тргни се од мене, оти значи се затрчваш и држиш лев клик. Како бре леташ? Стефан, W, jump, space, W, left click. I'm doing it! О! Let's go! О! Yes, на нагоре да одиш. О! Йоу! Кај оди ме? Oh my god! Йоу! Само не знам дали left click цело, треба цело време да држи. Ма ја ништо не држам у моментов. Само лета. И кај одиме се? На десно ни е куќата, иди на десно да па до кај ќе стигнеме. Значи W гледаме надоле, со С гледаме нагоре. Ја. Йоу! It's beautiful. А чекај, како беше за да иде побрзо? Не знам како беше. Имаше некој буст. Леле, ако стислам нешто ќе паднеме скроз. Yeah, I really don't wanna die today. Немам представа колку да, брзо се движа. Да, јас почнам да паѓам надолу, така да одам надесно јас. И јас? Да, за да не држам ништо. Само лето. Јас појдов десно за да можам да скокнам пак. Не да паднеш. А Бела дома да го однесем или уште ќе летаме? Треба да качиме најгоре? No, I can't. Абе, ја уште летам супер ми е. Йоу! Засилувај го надолу па нагоре. Наголу па надолу. Правам ли нешто? Иди надоле и после нагоре ќе добиеш буст. Ама се симнувам, бре, луѓе. Ќе тука ќе паднам у рекат. И јас паѓам надолу по палека. Ау, така е работи бустот, еј. Йоу! Добре, кој е ла убава река, бре, тука не сме били никогаш. Ой! Тај глайдер. Не! Стој! Лели, сега мора вака до дома да го носиме, луѓе. Еве, уби ваков, ако немаш храна, бајдове, има. Абре, ангел ке. Како се тргал? Еве ти туберис. Еве ти шо е ова, ловера не е ловера. Како фрлив? Ле, ми бега. Далеко ни е домата? Да. Можам и телефонит... Еј, можам телефон да дека го носам у ове. Много ни е далеко. That's no good. Еј, абе, ми избега повода, ле. Да, много лета. Оу. Where are you going, bro? Сега се качиме пак горе, сме тука много ни е далеко домата, секако. Да се качиме најгоре шо можеме и после така може дома да идеме. Ајде, we can try, ајде. Луѓе, можеме додека сме горе у небото да користиме телефон? Нема антена. Та.
Oj! Skoka je od tuka visoko je. Ne, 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 kide me za najgore. Najgore što možemo da se kačim. Ne mislim. Oj! Abe, što je ova? Pam, pam, pam. Ne možemo se protam ni s ove drva, ti imaš takav problem? Ja, mi pa igra. Abe, što preš? Doj desno, doj desno. No, le, ova, se nadam neka sljedniot update za jedan den, kje je fiksno do. Zašto sljedniot update iskače za jedan den, točno lugi. Ta, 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 ta. Abe, na Mirjana oblekata da ne beša tuka isto negde. Jo, taman će bi ostam tuka kje vodopadu. Da ogledate video reka ja zgobaram toa sja. Čekaj, se vikaše... Virginia, Leather, Suit, Sons of the Forest. A samo za neja je to ili... I za nas muži to da go nosi? Ma, ostaje ti nas sjega. Ej, kako tako? Okej, okay, toa nije blisko do starata doma. Ne, nije sja baš blisko. Tan, ta, tan, tan, ta, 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 ta. Таки среќен роден ден. Дете. Дете гледам от чета, сега ми е много по-мал четот, ама щом си да пишуват валяци тук. Нанди камерата е по-голяма от твоята. Да, по-издължена е някак. Чакай, ќе намалиме. Каква е ова неравноправност? Сега сме валя негде исти. Що правиме сега? Та, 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 та. A, odime nagore. We going on a trip in our favorite rocket ship. Da, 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 da. Poz me piša, postak, poz. Ne li na kraju od samo šuje u vas ovrski pozdraviti prajša, ne si fair youtuber. Oh my god, daj mi jadenje. Na, čekaj, zastani, kje ti dam. Ама ќе ми пане глайдерове. А преге ми пане. Ајде бе, зајаре ги не сумир. Ај, ај, ајде бе. Окей, дан. Та, та, ча, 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 ча. Лија, дали ги слушавте песни за Евровизија? Се мислев дали е возможно некако да... Знаете шо сакам да правам? Ми е многу струшен година во филмот, што ние не учествуваме на Евровизија. Али... Истовремено, ми е многу интересно и се мислев дали е некако возможно да реагирам на сите песни и да сите да ги оценувам. И да направам коранг листа кои се најдобри пет или нешто такво, зашо веќе се излезе на сите. Можно, ако му дадеш монетизација, ниви. Дело твата заработка да му дадеш на... Или да почнам стрим онака без никаква монетизација уклучена, може би така нема да ме гонат. Не знам како работи, значи, али сакам, се мислам дали е возможно што такво правам. Аме. Стебан, Гога бе зна. О! Пие вода ако тоа. Гога Стајкулич бе зна. А? Гога бе зна. Гога бе зна. Лаги, одиме 20 лайк, let's go. Би толчен, ако не ти речи не си фер, нема никога. Етим, Рамадани, ме интересира да ми напишиш тоа, јас утре постам. Како оди тоа за Рамадан, кога, затоа што мислам дека имаше баш негде и на социјал медија, као да бидиме малце и совесни со објавување на храни на такви работи на социјал медија, пошто сега пустат, мислам, еден месец за Рамадан, мислам. Пошто пишала ета, јас утре пустам. Што значи тоа? Цел месец или? Ба, валјако нашиот голем ше великденски пост. Не, многу е различно нивниот. Пошто не јадат, имат специфично време кога јадат, само кога пијат вода and stuff like that. Абре, оти паѓа! Не можам со ова да се качувам цело време паѓа. Да, Мартина, ама за нашиот пост можеш да јадеш ти, мислам дека, да, цел ден не се јади. Може би от тука полетаме, возможно е? А, не, сакам уште. Не, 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 не. А, чеки, како се качуваш ти? Паде горе, Стефан. Ништо на шиф држам. Е, абе, не да паѓаш, абе, кај одиш? Абе, кај одиш?
Kako da se... Ej, Filipnov! Ej, just... Samo se obajli 3 do 4. Ajde, probaj da stisneš M. Stefan, ne stisnuvam M. Te molam, probaj. Why? Da vidiš telefon da li možeš da izvariš. Ne je za ništa drugo kopčato. Ne. Ne možeš? A na kaj treba dodam? Na desno za doma? Da, valjda. A bre, o ti ne letnuva. Opa! Od kaj letna bre, anđelke? Ok, letam. Jo, ovo je pojako, ovo je po daleko od preska. Po visoko je. Jooo! Jooo! You are cold, you are hungry. Jooo, ma nit cold. A, da, sve sam jas. Hajde, idi bre. Jooo! Sega, odim je doma ili kaj odim? Da, da. Ne znam nakada je doma ta, ama samo terena taka da zaokružim je cijela planina. Cijelo vrijeme bili doplanirat. Naučim da radi, ja. Tan, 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 tan. Pite voda, dečki. Stefan mi kaže denes daka bil denot na vodato, tako da pite voda. Ili... Samo ne jadeš maslo, mislim kao da ne jadeš to maslo, primjer salata, primjer, praviš da smo za cijeli na našo, tako što je sport. O, to je za našio. Pa, ča, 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 ča. Evo gi dve te pelistarske oči, vidi, vidi pod nas, dve jazarce. Abre, jaz, ti si mnogo pred mene. Kje gi vidim nabrzo, vajde. Dve jazarce, abe, jedno jazarce, lele, kako se zabrza vsega, lele, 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 vindošo mi pravi. Što ne? Ej, abe, da bi treba levo da odim, eh? Ne, da li treba ljema? Ono ne je plaža, tako što se... E, ama, nataka je Virginia. Suit od... A, ne, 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 ušte nataka. Na, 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 we're not going for the suit with this. Da, ovo ideme doma da go stavim. Na dobar, pat si samo tjeri. Alright, then. Ame, možem da ovo... Možem, okej. Ča, ča, ča. Da, be, vegi pelicerski doći, vidite gi liki. Jo, prejako je ova, znači... Ljudje, znajte li Šoke stane igrava za nekoliko meseci? Koliko brzo ga dodada ovoj update ima glider i vakvi rabote, zamislite da Šoke bide za nekoliko meseci koji će dodada sve. Šojki kids, uživaš, gledaš da forest. Jo, mnogo smo povisoki od... Ili? Ne, ni ovdje doma. Pojma, nemam. I think it is, zadržavim se golf courses. E pa gledaš golf courses, spuštaj se, ne znam. Eve, eve, kućata. Pa spuštaj se, bre, anđelke. Lelele, kojke saknam sega vo kućata, lelele, how... Kako sam zabrzana. Sega, anđelke, kje zdaj. No, I'm actually very good at controlling this. Ti zdravila, što ga vidio videota. Stefan da gove stream. Dok je 9-10. Nešto tako. Ej, a glidarite tu kaj ne stojat, tako? Poslije bi može bi igrale onako da vi hostavam na Discord koji prethodnji otpad. Se mislim to drugi da ga napravim ko... Abe šo prajevte? Ko members only da li ja ga napravim. Da bide onaka privilegija na site memberi. A šo prajevte to, a? Igravte nekoje igra ili? Ne, Fortnite igrav. Deke, igrav ko... Da, vreme slobodno i ne može tako u posljedna sekunda da odlučim ni da palam stream ništa i rekao fajn na Discord zašto od njega napravo. You spend fun. Ta, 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 ta. I sad kako idem nadalje na W? A kako se zaleta? Mi kako se zaleta. Kako da se si na matjelke? Levo, desno, vrti levo, desno, lelelele, ima da padniš da se ubiješ. Oj! A bre, anđelki, kako da padnem, kako se spuštam? Na, kružiš krugoj. Kako bre, kružiš krugoj? Aj, valjda se simnuvam poleka, valjda su mnogo visoko. A, da bre, se simnuvam, be. Le, le, luge, le, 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 le. Ale, hrana ovde je sušena, svega. Le, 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 le. E, svega ima da zarinkam na nos. Anđelke, pravi mesto. Ej, doma sme točno! Jooo! Koliko dobro sledavme do doma, bukvalno najtočno na svet! Je, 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 je. Oh my god! Aj, sad žive da fati. Glider od je prejak.
Йо, гледа кучата отгоре каква е. Йо, ајде ќе ме гледаш. Види ме, мамо, види ме, йо! Ја, ја, ја. Само ти не леташ многу брзо, јас многу забрзано слетав дома. О, ух, жив сум. Сега ме вие внатре во куќата. Абе, влези низ врата? Или ти отвор слета? Куќа? Да, внатре, скрос. I don't think it's possible. Ей! Ей, може! What the hell? О, о. И сега на Г. Хай, бе! Стефан. Абе, зашо едно пачки е твоја тубова застана? На шо го сте и ти стистанеш, а шо стистан? Не, само га. Значи, само треба... Оооо! Види паркинг место, бо најде падна. Ей, јако е. Добро стојат. Найс, луѓе! Имаме сега глайдери дома. Йооо! I love this. Very nice. Ете ги, не ги глайдерите. Сега одиме да облечеме Мирјанче, само чека да видам каде. А бред, луѓе, многу не е близко тоа, или? Чека да видам. От тоа, само над... О, не, не е баш близко. Али добро, ќе одиме шо. Само дај некако да се сигураме со многу храна. Дали е на вечер или уште не на вечер? А, му реков на овој да ми дојси фиш така да... Абе, шо испано со моја трап? Може би собрал тоа риби или ти ги украде преска? Не, не, нема. Ги украде. Ама кај ми ги оставам... Абе, има риби! Или нема? Па зашто има знак че за риби? Да живе му реков да ми ги носи и не ми дава риби. Абе, може требаш да го ставиме кај шо он ги факја, бе. Ма кај ги факја, нема, не е толку бит. Па оти нема ништо фиштрапот. Луѓе, како да работи фиштрапот? Дали некој знае? Да, да, ништо да. Му реков на живе да фаќа, така да ќе ми дои си вајда. Еве ти имаш храна, бе? Гладен си, јади овде и сушен вонак. Ти хранеш каза да ќе ми столица да си купила и Анѓелка. Не, Анѓелка и јас ги добивме столиците истовремено. Не си купила Анѓелка сега. Шо да јадам? А, ова. Анјелка исто времено ги дојв во столиците двајцата. Дали после ќе играш Fortnite? Ке видиме, ке видиме. Спите. Да, дај да спиеме дури вакво. Ако има некоја компанија што сака да ни пушти нови столици на проблем, we won't say no. Така? Што правите? Ги донесовме глайдерите дома. И сега ќе одиме да... Стали во водата внатре, ама во водата е. Абе, а кај е Мирјана? Тука? Не знам кај, ама Стефан му рече на овој нешто да прави. Ништо. Зошто не ми дава фишес? Ела да спиеме. Може би изморен на Анѓелки од цел ден шо лечи. Ајде дојди. Види. Абе, знаеш зашто дома ни е темно волку? Зошто? Како ни е дома темно, бе? Еј, шо се багна вратот? О, не се лела, става тука вакво, ама чекај ако ставам тука. Не бе, чекај малце. А, вака, чекај, може, може ми натреба сам тоаш. Да. Шо проеш? Чекај да пробам нешто сам. И тука. Наместо на чекай, средија чекай, да го клаиш. Чекај, чекај, чекај! Значи, клај го на средија на бара. Чекај! Види, имаме шандрлиер, ама... Свети ли поише ова? Стефан, не свети ништо. Свети! Многу свети! Еј, риба ми дој се. Чека да ја обесам да се суши. Или да ја испечам. Ај ќе ја испечам. Си прам јадење, чекај. Догуба куќа, фала ви. Јас сум многу горд на куќата. Да, куќата ни е преуба. Пошто јас ја дизајнирав. Why is the silence too loud? Ама имаме лустер, да, имаме лустер, само што е многу високо, а требаше да биде пониско. Ама Стефан, не, тука треба да биде. Мајте. Кикец, своја пили. Опа. Абе, сега на криво е главата. Како да исправам? Ле, многу, многу опции фалат во играта. Анѓе ништо не помогна, точка.
Vidi lusterot koliko je gore, bre. A vidi tu koliko je osvetljeno. Ne bi ova osvetlija. Čekaj, nadvor da vidim. Nadvor je mnogo temno isto tako. Saka bi tu kada stam tako. Ili dosta ljubenje, kiki, čao. Ili ne baš tamo, a? Tuka poiše, navak. Za da ne bi da do prozora, da imam nekako view. Tuka. I... Tuka. A ribata še pečavka je za mina, ba... Lele, ove dve ribi mi dade i toliko. Žive! Get fish and drop here. Ma ne razbira bre Anđelke toj. Ne pismene veke ne razbira ni tekst. Gledam deka i ribata... Stefan mi je izjede ribata od ovde? Ja! Što se gotveše? Kako si full? Ne sam full. Izjedov samo jedno sušeno što ti mi daje, prejezga. A, okej. Okay. Imaš jedna... Jes nema samo ribata od... Imaš jedan skelet vakav tuka fali? Mislim da kad nemam. Nope. Ama gledaj, posvetla je ovak. Ajde spijem, ajde. Ajde. Da, ča, ča. Amo. Su kraškama. Exclusive appearance, luge. Dobim me... Gosti na streamu! Čekaj, mutna da je sega njeni zvoru. Do koliko treba streamu, toka je 9-10. Spijete, ništa ne gledam. Ajde, Anđelke, da spijeme! Čekajte, čekajte, da kažem se što sagam špageti. Zuzrim li su gaškam? O, bre, kako je ova čest, bre, na stream da imam ovako gostin. Ok, ovije se top, tuka ni fali ušte jedna glava. Žive, fa tebe nekoja riba bez žive. Luđe, kućata ni je najaka, znači koji će reće deka ne taka, to je dušman golem, znači kućava je najprekrasa što može biti. Abe vidi koliko, tuka je najdav jedna riba jas, svaki se isprču. Ami žive je ima drop na to, vidi go, mu rekao da raboti ništa ne prejde, idiot. Ča, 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 ča. O, lele, ja ga gvizet ovo. Što puštaš lajko i daj mi ribi? Lele, gvizet ovo. Spremna si da idem na pat? Ja nesam. No, I'm hunting food. Srnite. Ki huntam. Ave, ti je se spawnuva celo vreme novi. Da, ma mi begat nogu bez Stefana. Ne možem ništa da napravam. Vidim stvarno koliko begat. A verici jadeš li? A nemam hunt na to, tako da ne, valjda. Ti je koliko polna. Nemoj da begaš. Lele, luđe, mora me već je sve da ubiva me, to je. Samo mus nema da ubijamo nekom golem. Što je mus? A, mus. Ne znam kao se vika, tako valjda. Da, da, mi tek nam. To je TikTok, nego stavim nikoš. Lele, mora da te stavim na TikTok. Mora to da ide na TikTok. Što ve, pita da me zatvorat posle? Da. Pa je realno da služuvaš. Това треба одма да се зачне. А то ти шо ядеш сега верверици? Кута понда шенделир... А? А ти шо ядеш верверици сега? А бре, тоа е друго, значи ајде сега веќе немам. Тука неге нема избор. Аха, а јас имав може па избор. Абе шо збор? Анѓелке, тоа шо имав мејадење колко сакеш, ти губи тоа пре... Абе ајде. Ма само против. Ма ајде. Опа. Ako Anđelka je dizajnirala kuća, da mene mislila da mi interesira koja je... Ma ja si je izgradiv, ja si je dizajnirao, ja sve napravim. Ma vratete go streamu da vidite koja vam je še najpođe tamo. Ako vratat će se vidim istinata. Da, da, da. Pola drva ja ste gi dojicov moram očko što boraš. To je. Ama ne, deka pojke drva sovra, da. Ama deka ja cela ja napravim je iz... onakvav, da. Te molev da izgradiš jedan zid, Stefan, posle to. Jedan zid te molev da izgradiš.
Деме кај јас цепев се, треба лежам. Така абре, правец. Народот знае, бре, ангелке. Народот ќе пресуди. Абре, во... Абре, немате. Тоа е. Кај ми се за вервички, да овие ли се? Падля се овие. Да, тепа и верверици. И после јас сум запитан. И сега колко време ќе се слушат овие? Зашто ова не се стиска? Зашто е багнато? Се појавува е, ама тоа е, не може да го стиснам у таа една милисекунда која се појавува. Не знам дали гледат. Гле. Е. Нејке. Апа. Ај, верверица, умри. Кој така прави? Да не дојда батковци. Да. Да. Леле, шо му направи? Леле, шо му направи? Тој ја видовте шо му направи? Ама едена. Или... Еден, ама голем батко, тие на големит. Леле. Живе станува и другар. Хелп. Го удрив пет пати. Мене тој лом ме направи, Стефан. Хелп. Мртов е. Борг. Поучфрле лево. Те молам да ми мед за поучет. Оти не можам да ја соберам глата. Не знам како некојаш така, некојаш неке тоа со главата. Што ми даеш колка? Што да и правам на школката? Да јадиш ојстера. О? А кај отиде? Си на фит? И шо се деси? Немаш анимација дека нешто јадам. Па немаше... Океј, се направи ова, си суши. Колко време се суши, ангелке, вакво? Ну време, треба почекаш, ама затоа не се расипва таа храна. Ако ќе ја земиш во тебе, после нема да ти се расипи многу долго време. Та. Да шо ова зелено? Ова се јади? Бърн тарм, тоа може да го јадам, а? Ој, човек, екшелне, можеме сами да го пикапнеме долу. Добре, скро се багната играта овде сега. Шо чука така, бе? Да, каков си, дедо? Иу! Шо? Да ти ова јадеш. Не, ти да јадеш такво. Абе, не би ги кради овие? Јас ти ги крадам. Знаеш колку пати... 4 долесо! Сега ме изнервира. Знаеш колку пати изеде рол мит од овде, што сум оставала, што сум работела хардворк. Па што бре? Јас едно случајно го зедов и ми го изваден из носот. Абре, ти имаш... Ама, знаеш што е работата? Ти у твојот инвентор имаш храна за да нараниш две села. Јас немам за мене да... Имам два мит. Имам два мит. Ео бе, кај од овде... Стефан, кај е од овде сега тоа шо гореше? Огно. Ти го имаш исклучено? Ништо немам. Значи да направам нов. Ангелка пие мец. Ма ангелка е ваква природна, те кога е такво... Еј, кој рече? Кој пиши бе? Еј, шо слушам, шо гледам? Тоа е. Така де, цел живот ќе му носиш храна, пиење, еднаш ќе му побараш, се ќе ти земи низнос. Абе, нема. И то случајно дечки го зеов, не ќе в намера да му го земам месото. И тоа е заедничко, нели, рековме, се е заедничко. Ама, ти се заедничко, јас кој ти побарам, шо? Не може. Абе, што? Дали не сум ти дала мец кој сум имала? И плюс енерджи за мец треба да побарал. Молам 20 пати да побарам за на крај кога те не мора да ми дадеш сеќе. Значи, треба ја да просам да ми дадеш да 38 пати за на крај да се сочеш и речеш ајде нати. Треба одма бреви ти да речеш еве ти. Тоа е. Жени секој што прави немаш нема љутиш никогаш за тоа. Абе, од кај тоа така да постоја? Ајде. Знаеш дека... Ај, не можеш аргумент да дадеш. Овој живет имаш опција фајт, ангелка. Еј, јо! Еј, јо! Почна да брни. Сериозно? О, мај гад.
Ej, me poslušao ovo je na kraj, dobro je. Zašto na posljednje ovo ne mi da zakač? Gle, ušte je bagnat igrata mnogo logi, gle. Sada na milisekunda se pojava to. Se pojavi, go vidov. Anđelke, koliko vreme mu treba nova da... Mnogo ti kažem, koliko vreme mu treba, ma zato posle u inventor nema nikož da ti se rasipi. Ама ја сакам да идеме викендом, пап. На викенд? Оти! Боги се вратим, ова ќе е спремно. Абе, кај Миријана? Она е? Абе, он таа внатре, да не? Кај си Миро? Не бе, тој не куќето бе лежано. Абе, кај Миријана, луѓе? Ја нема кај. Апа, ја сакам да носам облека. Кај ке бува гурмушки, бе знае се крие. Кај бе луѓе Мирија? Е, да, натре во куќата некош се крие. Тука да не се сокрило. Ало! Чека одгоре ќе видим. Кај бе луѓе Миријана? Леле, ја нема. Знаеш шо ме нервираш, шо не сме близко до... Кој знае кај предалеко е Миријана, сигур. Ова беше ужасно овде до нас, така? Сигурно ќе имаме некоја храна овде. Нема ништо. Ни внатре во бункерот, ни, ни до тоа. Епа во бункерот. Нема, нема ништо. Имаше може само боја... Може храна, нема, нешто. Нема, памтам. Точно памтам таму внатре шо има. Може ке си има спомнат, ма, нема, Анѓа, ке. Тоа ж легавме од многу далеко, има само боја за принтер. Леле, дојдој, леле, леле, Стефан! Не си свесен шо ќе ни се деси. Не си свесен шо ќе ни се деси сега. Ама неам веќе ни стрели, неам ништо за шо ги пукам. Не си свесен и ниф шо ќе му се деси сега. Неам амо, чаве. Имам ли амо за некој пиштол, за било што? Стефан, денес е имот, не ми работи. Нема за ништо амо. Не ми работи е имот, Стефан. Леле, влезе, влезе, влезе овој дома! Па, затвори! Не стрната го избрка. Абе, живе ни го манаја? Живе, седи дома, абе, живе. Чекај, не излагај, не излагај. Трас ми. Шо праиш, море? Го разнесам, живе! Чекај, живе, крени го! Пази, бомба ка шикара. Ма ги манам. Шо му направи? Леле, шо му направи? Леле, шо му направи? Леле, шо му направи? Е, сега... Ти бе шо кажуваш со тоа, Ле, ги нема. Ей, можам да јадам бе. Знаете, толку му треба на овие. Абе, не јадам бе. Ова се јаде? Абе, двај се пати во... Стефан, хелп, Стефан, хелп, чекай. Хелп, хелп, хелп. Абе, хелп, умрев! Абе, Стефан, да сте. Ете. Ете бре, не плачи, ајде, ајде. Ебе, скин поучат. Ова е многу дистрбинг. Please don't Стефан, look. Don't look. Don't look. Ти ме мана иначе. Да, знам. Зашто ме мага седи? А уште знам, бика. Па погрешка, бред, Анѓелке. Кај ни огно? Па, нофија ме. Јас тоа од тебе те прашував преѓа, ама. Абе, врне како фоган. Дај ни требаат коцки за градби. Оти вратата отворена за да може да ни влезат. Затвара Анѓелке. На непознати не се отвара. Чекај да сготвам храна се од овие. Ај земи ги овие рацете нозете. Имам све, глеј, нив ги носам за да ги вакуум. Е, ете глава шопре... имаше. Абре, па за коцки. Не ти е запален огно. Па запали. Ама сакам да сготвам овде, чекај. Не можам да земам веќе глава, дој земи. Ти ги собираш овие. Не можам и јас. Дома ќе сготвам. Е, не можам. Е, можам дома. Ќе направам дома, ако изгориме. А зашто ти не ги ставаш на спајки или шо им правиш? Шо? Зашо ги собираш глајд? Да, овај глак ја јадам. Абе, како ќе ја јадеш? Добро, нема да ја јадам, ама... Ја изгорам за такво. За какво? Две лек сготвам. Абе, Анѓелке, врне ти палиш оган. Да, дома. О! Абре, цела куќа. Абре, ќе ја запали цела куќа.
Abre, ote, tu că imaš ogan. Alo! Abre, ote, imaš ogan. Dobro, doma... Ti doma se gori so ogan. Abre, pa ne tako, samo na stapčinja ima da je spusti tako prinesela kutja. Ne znam koji te lažeš, tako mi se isključa ugno sega. Buuuu. Vidi me. Buuuu. Wow, you're so scary, oh my god. Ej, ovaj se plaši vako ga mu praviš. Ili ne? Ne se plaši vako. A jadi hrana? Vidi ga, ovaj nije. Jadi noga? Se vraća na nas. Čekaj. Nom nom nom. It's so tasty. Top. Nema prije tako. Lele, gromo ima bad. Sada ne može da spijem? Ne može, ko smijeni, a to je isto delo od update-a. Šo? I kako je jako koja gledaš od nadvora kao vrni. Nikoš ne možeš da spiješ, ili? Pa porana moja će spijef me koliko... Lele, vidi kaj se penteri. Zamisli mane grom, zamisli. Денес Робин Бутлос ми се сгади и ми се скрати живота за 20 години, или стварно? Ја, има лоши. Келвин паметен, бре, кој Келвин не се вика Келвин? Вие сте почекани палци от кони палците. О май гад. Деспасита јето, фала ти на субскрајбот. Деспасита. Деспасита. Како беше таа македонска да шо беше направена? Како беше настава да тоа? Не знаема. Ма имаше нешто тако лошо наше македонски. Абре, ово ти внатре пади шокан, бре. Ама не знам зашто и дома се прави неуко. Све има да... Nije ukrade! Koja ukrade, be? Koja ukrade? Kažete mi da kako vidovte toa! Jas nešto vidov, ama ne znam šo. Koji ukrade, šo ukrade, plis. Lele go skrši fova. Koji ukrade, šo ukrade? Tica grabljivka! Stvarno? Mi je ukrade glavata! Wow. Dobro kako vleze doma. Pa niz džam? Luje, vo svoja doma da ne si safe, be? Videte, luje, šo prad novite updates? Птица грабливка, зема тамо што имаше и све собра. Абе ова го скрши, абе зашто се крши, нели не оф? Геймплей. Structure damage off. Оти се крши. Кој се тепа? Ангелке дома не е влезен. Ма сечи, о, бре, Стефан, кога си добар, после кажи, Стефан, нешто не помага, види што му направи. Леле, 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 леле. Тука фрли го, ајте. Абе, како се ова да го направам пак? Зашто се скрши воопшто? Кој е off structure damage? Некој знае? Стефан, ово ти не работи трепот, шо направи? Не знам, не е на правилно место изгледа. Може треба подлабока вода или нешто, не знам. Не знам дали може кај нас да работи воопшто тоа. Зашто не може? И сега, глава собрав так? Иом? Имам. Ей, си стела ти глава наму? Да, јас си ја кладам да се изгори. Чиш. Чиш, најс. Дефенсив вол, а вие ни вратата не са... Ма доа ангел ке ја држи отворена цело време за онат си шета. О, сега е затворена. Абајде, не ме оговарај там. Тан, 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 тан. Види, ова не е затворена. Ако ова се затвори овака, ето. Идеме да шетаме сега? Maybe. Ај се бари ги опије бонс. Тан, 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 тан. Си сушели овие? Уште се ро? Уште се ро. Леле, абе пак е на... Кој? Стефан. Шо? Абе, оти краде, ба, сечи ја! Не можам. Оти ни краде. Леле, двајца да ги земја такво. Nice game. Easy.
Kućava kladna, mrtavci su se kustri. Ma cijela igra je takva, brat, što da stavame? Abe, zašto ima toliko mnogo ptici grabljivke što napravili su igrata? A što oni krada drugo? Lele, pak vle... Dobro, od kada izlegao... Ova, deka ti go napri... Ma ova treba, ja go iskrši me celo. Što da iskrši me, šopraj, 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 Ostana ta taka, nema perdovi. Ili ima koja, ako ju ostava ovako, ako ju se... Ajde, odim anđelke. Čekaj, samo vidim kada je točno. Kaj što je to? Tak, vodo. Kaj je zerca točno? Ej, pa blisko nije anđelke. Okej, ja otidov. Čekaj, čekaj! Čekaj, čekaj, čekaj! Idiot. Napisem ovo. Čekaj, znači, bidi miren, stoj, čekaj malce, počekaj. Da vidim šta imame šta nemam, ovdje ga zapravo sviđa. Da možem početi da ga odnese po namu pozadi na tilot. Nemoj da ne ti osta takvi, da ne ti ostana takvi posle. Posle nema možeš da ga vrtiš. Vrtam očite toj. Ja skoliko pati ga imam vrteno sa tebe. Kaj odim da se ga idem. Nak, što se vidim ništa. Stapčinja šo lepdat se, najs. Lige, da li nekaj zna da li je ovo peštera neko ili ušo je? Samo tako mislim će najdemo ostajano. Stef voda, da, točno, dobar reminder. Koliko je ova šiša moja tobe? Kuzne koliko je... Malce, 0.75, 100%. Slušaj šo ti viko. Sigurno je pišova nego, ne može ne pišova. Napiši na nego. Može pišelo 5 litri, a to 0.5 bilo, pošto znaš jumbo. Prvata bukva je bila skratena pa ne sam vidjela. Da, za predrata. Loški za bufki. Da li te prvite zavod ili ušte da boli, me bole će bajnje, ali... Ti se ja treba prvo to da go smiriš infekcija, da je smiriš infekcijata za da go vadiš i da go popraviš i šo je pojentat. I ne može odmah da se samo da se trgni da se izvaj. Ale ne je to tako da trgni se seče. Tako da je seči go, izvaj go i... Da ga? Šogi! Ja, da. Čekaj be, ne je tuka be. Ne izgleda ovakaj zerot ili izgleda ovakaj zerot? A be. Vidi ga ovije be. Zašto be ti je nikoš ne napana doma? A be, ne je tuka. Iiii, predaleko je anđelke, ne je tuka. A je. A u, natak ušte. Počekaj maj. Badev katanac za da gimavam ovije, ako se gibnot. A mislim ako stojiš tako kako što stojiš, kje te napadnat. Da, da, da. Ajde, znači... Odi, odi, znači samo odi. Pa ušte me mava. Pam pam pam. Imaš je noezer što izlegov ne... Daj se pratiš na plenari zemlju katana zaklopilo. A bre, nemojte brega. Nemojte. Ama to Stefan go pravi. I posle mene kje me objavlja tamo po TikToci kje še ubivam luge. Ma to i TikTok ima da vidi bel den pa što sake neka bide. Vaj. Laj go na nekoj 075888 akaunt or something, so brojki ko šo pracite. Smurf akaunt. Nekaj to govara če mikaš. Stefan Ange 30 godine beš. 28. Tako nešto. Minus 10. Znači od tuka ušte daleko je. Bukvalno do starata doma kje dojedeme skoro. Eme ti kažuvat mislim oskritsko despacito, ti kažuvat. Ne, ne, ne se vigaže tako, nešto veće od to nije... Ne znam kao veće. Pesli, imaš je pojiče verzije, jas ne zboram za taj izgleda. Ešto videla se da sam 18, ne deka se osjećam staro, ama... Tako, 18 da sam. Da, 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 da.
Pa ja, žina. Može pominam ti, nis nema mož. I ništa ne se dešava. Saša, real game. Abe, tuga negde će mora se spušti manjelke. Ma, sega su sankat. Ma, ajde šo se mislam jas. Treba dolu da padnim, ja? Da. Stavaj sanka. Opa! Sega su sankat. Stavaj! Uooo! Ajde, ajde izlezi. Oho, hidraulika, batice, kako mama. Opa. Večerka. Koliko ne mi trebaše izgraditi kućada. Pa vidi go streamat što beše s kućada i kje vidiš. Mislim ga, koliko beše to je 6 sati. Izgubi osnovni Kelly na toj stream. Mislim 6 sati beše streamat, ali... Ja. I pred to vas... Gradef me. Ne, ne, ne. Ne, beše samo toj stream, ili? Beše, beše. Samo, a posle ne, imaše stream kada što gradef me ovo grada, da. Što sam kje već. Ama i to vas pađa vo kućada, tako da kuća je razmisliš. Malo... Nekoliko časa. Nekoliko fiša si ima ovde. A bre, zašto pre vaka čovjekov? Se umori. Ajde, izlagaj. Nekoliko je... Lele, moram u ranecu da si ga stavam. Add items? Katanata, te molim u ranecu stavam. Please. E, tak. I sve ako samo kje držam i, kje mi go vadi ranicu, ti ja kje se ciskam katana da se koš. Ajde, samo gledam celu inventor. Kaj treba da odimam? Levo. Kje še gledaš, on je mnogo te kuki, 3-4, što ni se tamo stane, tamo negde. Dobro. Ko levo od toa, kaj toa je zrceto nadniv šo je. Lele, kje zemam seki s timeoutnom od četo sega. Eee, iznervirav te, gotovo. Triggered. Tuka ne može da se kačim. E, ovde, ovdje nikoš ne gi stepav me, tako? Ma ne, ni treba, ajde. Kje umre me samo džabe. Kako gi prla malinki, ve? Sa palec? Jo, vije ne gjerde tako. Ima različna animacija za što jadeš od tije malite krmuškite. Lepo da tako koja je realistična i freaking love it. Mnogo je ubo da. Praubo. Stefan, već kam da neče svoj stream. I ja spogam jed već. Edvaj čekam! Ajde da pomogneš u pogledu toke vese. Koliko deliveries kje napraviš na toj stream ili kje si imaš se spremno? Koliko deliveries jedno? Jedenaš, po 12 sati kje jadeš. Pa pred stream jednaš kje jadam i posle za ručak i dosta je. Ej, what the fuck? Ta. Školki im ovdje. Givavi očo je. Giveaway ќе биде вајда... Тоа не бе сам, ќе имаме храна. Да? Ќе биде да си одбере победникот што сака, дали сака како Steam gift card или сака како... Леле, има и meds. Или Battle Pass или нешто такво. О, има и нудли, све има тука, бре, let's go. Yeah, there's a lot of food here. Meds, let's go. Шо е ова, бе? Nice. Ušte jedni nudli. Kako se čislo? Kje trebavo odredan moment va streama da napišeš neko zborovo četut. Tako kje opravam. Ama ne bilo kakov zbor, znači kažete hello Stefan, kako si, dobar si. Ne NPC leaders. I bre, kolikava je tuka plaćata bre. Tan. No mods! Ajde. Aha, Anđelka moderira. Ta. Glagdes je na planinis. A? Glagdes je na planinis.
Превод. Та. Значи луѓе песната што викаат дека ќе појде на Евровизија е ча. Та ра та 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 та. Тоа е песната. Таа песна викаат дека ќе победи. Океј. Наближуваме. Глайдер е на планини. Глайдерот веќе го земавме, летавме со тоа. Стефан, кај треба да одиме? Веќе ни е дома глайдерот. Еа, овде не ни беше куќата една? На плажа, да, ни беше овде куќичката, или? Тука ли сме? Не сме тука. Или? Куќата е на она друга на плажа, што ја гледаме напред пред нас. Овде шо има куќа? А пештера е, бе. Да, а овие куќи што ја гледам са пред мен има све да сруша. Стефан, ако ти одиш на Евровизија, ти ќе победиш, facts. Ти свија песната на Србија, ми се свиѓа. Однака на никој не ми се свиѓа, мене ми се свиѓа. Али на никој не ми се свиѓаше ни Констракти, после кога почнат сите хајпот, сите ајде Констракти, кога победи, сите беа шо е ова глупост. Така да, и ова ќе биде, мислам, истото. Не баш истото, али ќе би помине добро, мислам. Каде сте? Од Лос Анджелес. А ти? Лос Анджелес. Има битола место што се вика Мал Париз и некој да рече од Париз дека нема да биде грешка. Дали го слушна тоа? Мал Париз. Да. Ти кажа колку си далек. What do you mean I'm next to you? What? Абре, што слушам? Ова е внатре у пештерата? Ле, овие мислам... Ке влезам у пештерата за да го скршам тоа. За не стои на мапата. О мај гад, не гледам ништо. Тука ли е, бе? Го скршев? Не. Зашо бе, не... Леле, големи батковци има овде, Стефан. Еј, ништо не гледам. Звучи да си на мене! Ајде, ќе живеј. Знаеш како ме мана? Како да го скршам ово, не се ни по... Стефан, многу се овде. Стефан, абе, шо слушам? Дара, само оди на кај што треба да одиме. I don't know where I'm supposed to go, but I'm just running. Колко ги има? What the hell is that? Чекай. Нава, му треба кај што одам? Одам, видиа ја на кај што одам. Веля и ти одиш навак. Ле. Прво, што бе ти звуци? Стефан, овде прем многу има, I really don't like this. Го. А, те ще ги не, за мене ми е преспешно тоа што Ангелка е спремна в секој момент. Alter 4 да направи. Alter 4, just go out. Quit the game. Сега ни дојде од левата страна, мислам дека на езерце до ке ни дојде нас. Од време, место ке ше ноги ме, да. Дојде ме, свери. Некој што не знам да спорам. Здраво, Степ, како си, што правите? Здраво, Дино, ние сме одлично, ти како си? Моментално бараме облека за Миријана која не ни постои. Така да, ако некоја се одлучи да дојде господијата кај нас повторно, тогаш ќе ја дадеме. Или ако можеме ние да, ама не, мислам дека нема можеме ние да облечеме, затоа што сме машки карактери. Да, ако шо фустанот не може да го облечеме, вали е само за лице. What do you mean? Па не можеме. Harry Styles го кладе. А? Harry Styles имаше фустан. Абре, ние во играта не можеме. Не може, фе да настаеме. Играта cancelled in 3 days. Е, овде магла има. Are you seeing what I'm seeing? Одекте куќа, да. Дали ја гледаш маглата? Таа куќа ексната ни е. Каква магла, бре? И тука е многу убаво. Гледе назад магла има. Оу! Ја. Ем. Oh my god, колко е cute овде, what? Има да, много е место, поема нямам, личи ново. It's so beautiful. Личи много различно от другите места. Ле, темници во вода, ме фајкја фобијата. Само ми се спава.
Парарарам. Парарарам. Кај бе тоа? О, гробов да. Копај облега ги даде. Шо е бе ова? Не ми скопани се. Абе, не требаш да се одам искочи? Која ќе биде вака, треба да е на десната страна, ако тука сме буквално. Луѓе, нели треба да е тука некаде облеката? Јас не го памтам ова место. Кај е облеката на Мирјана, луѓе? Ете лево, знам кај е. Гледам нешто лево, probably it's, probably that. Ма не гледаш ништо. I just wanna sleep for a... Сега не ми дојде баш како беше. Hello? Кај е бе? Нели гледаше нешто? Еве хеликоптер во 2 минути. What? Хеликоптер? Абе да не тука Мирјана? Шо е тоа зеленото? Не знам шо е, ама е нешто. Абре тука е Мирјана! Леле овие мават. Кај е хеликоптеро? Еве го овде. Дојди Миро, имаме за тебе нова облека. Па до имен имаме нова облека, where is it? Ја зедов, leather suit collected. Или? Да, да, тоа е. Имаме бе leather suit. Не бре, ново е. Значи овие се тие што требаше да не спасват и имат умрено. Дојди Миро! Мирјанче, не туркај, Мирјанче, не туркај, сонце! Стои Миро! Шо кидаш бе? Че ја видам ја шо? Ела те видиме. Види ја? Еј, оти немам бе ледар суд го зедов. Па да не дека веќе го дав. Не, ама. Не знам, оти не ми постелам. Тука има многу вампири што сака да не јадат. Треба да ја видиме, абе пак избега. Абе, ајде спиеме за да можеме да ја видиме убо. Ајде. Ао, ја спржени спросу. Бега от тебе со пушка, бркаш ме в кой бре? Тука си? Леле, имам ту до мене вакво. Чудовище. Спи. Види ги двајцата са тука, тројцата се. Спи. О! Шо е звукот? Ей, оти, ај спи пак? О, може би не престана да спиеме. Затоа е звукот. Дека не можеме да спиеме. Ај спи. Йоу! Тоа прапарица... Абе пак, не ни дава спиеме. Валја, мора да ги убиеме. Или? No, sleep again, sleep again. Не може! Sleep. Sleep. Стискам. Еве неке пак. What the hell? Dude. Луѓе, оти не се спие. Ај до раката да слезавме, нема да не биде лош, а? No, they are beating her up, Stefan. She's down. Oh my god! What the hell? Пак ја тепа не... Тепат, Стефан, јас ќе умрам овде. Can we go back? Не, ќе го биеме, ќе го биеме. Но, еден шот се сите. Само треба ги зугляш. I'm one shot as well. Дој сега може ќе спиеме дека се одалечи. Абе, ме тепат! I need help. Сега не може да скачиме от тука. Дојди. Чекај да запалам оган. Оти? Не оган, туку вакво. Леле, луѓе, ова е страшно. О! Абе, мене ме јаде нешто. Ти ме тепаш, бе. Стефан, еден хитсум. Не, те тепа такво. Хајде, проме спиеме одма. Протект ми. Ставам мец, 0 HP сум. Ајде. Те молам да сака. Yes! Thank God. Уу, очите све, oh my God! Што беше тоа, луѓе? Ова е ка, е, не. Бегаш да прекрата. Тоа беше страшно. Ја, it was actually scary. Oh my god. Сейв направивме. Па, кој направивме, јас не направив. Удај ке направам. Стеф секирата. Абре, имам катана, бре, луѓе. Ќе спиам и ова. Тука ли е Мирјан да ја видиме убава како ја облековме? Избега, види ја трча негде. Кај одиш, Мирјанче? Кај бе, ја гледаш?
Ева на мапата. Чекай бре, Мири, енче ти вземавме суд за што? Ео, ле-ле-ле-ле-ле, видео. Окей, girl. Видете, луѓе, бре, Мириенче, како сме облекле. А, бре, има оферинг да ти даде, бре, чекай. О, thank you, my girl. А, бре, треба да избањаме видеа. Thank you, my girl. Ама битно, третата нога и третата рака. И овде, а, овде бивме, а? Да. А кај се затрчува овака? По тебе се затрча. По мене, ами каде? As she should. О, ќе ги дадохме тие работи. И сега... Во која пештера луѓе беше стан... Чекаме, ќе пишам. Како се викаше само тоа? Се викаше стан ган луѓе. Тоа што цело време го збориме. Стан ган локейшн. Леле, GTA 5 ми дава. Стан ган е баш на пештерата кај што сме тука близко. Она пештера шо поминав од кај неја. От тука само напред. Ајде. Тука е луѓе, нели? It is all a game to me. Да. Ова наследно е со три венозе. Абре, от кој е пренаследно? О, не можам. Дали ја взема секирата за палење? Значи, секира што пали, не постои во играта. Тоа го заклучивме сите заедно. А таа црвената секира ја имам, да. Али онака, буквално, не постои секира што гори. Само се вика Firex. Барем се уште не гори. Последниот мед го користам. Вода, вода, вода. Леле, тук има човек некој. Само ќе обоминам, не застанувам. Стеф катаната ја земи, ја држам во рака. Леле, колку батковци има тука. Пази да не застанеш кај нив. 10 батковци има тука лоши. А да ме почекаш, а? Ај, перинодо ќе да почекам тука дека треба да пијам вода. Ќе донесат може би да се некоја да гори се кири да се надевам. Пам, пам, пам. Ми! Умрев. Не ни погледа во екранот, само кога погледа во рака, джампскер ми дое. О мај гад. Од памет си извадив. Јадам рака. Рака. Океј, okay, кај треба да одиме сега? Кога ќе има топ 4-от. Па ќе има ако го гледа цел стрим. Пак умирам! Кај треба да одиме? Па не застанувам веќе никош. Одам напред само. У пештера да. На плажа да. Луѓе, дали има некој во чет? Што знае точно стан ганот кај каде е во пештерата? Дали е скрос на крај? Дали треба да стигнеме до крај на пештерата за доеме до стан ганот? Ако знае некој? Тев има друга катана посилна е земја. Друга катана? What? И да имаш кани од друга катана? Нели таа е пештерата со рибридера? Дама вика дека има и стан ган во неа. Јеве шо гледам на Google Location каде се наоѓа стан ганот. Леда, на крај ќе сме нека го имаме дочу. Значи ние веќе имаме, тоа е ова, стан батон. Не, жолте го гледам на како пе. Немаме нешто вак. Скрос е жолт.
11-12 можем да гледам, дека не може... Можем да ги гледам дека не гледа нас. Чекай, шо е ова? А, таков. Умрев. Ай, само игнорирай го. Неам. Сигурно. Имам само еден. И тој еден треба да го искористам на мене, зашто ме сум на 0. Да, па искористи го сега. Јас сум на толку. Fuck. How do I heal even? Жеја си направив хилинг такво, а еве ми хилинг микси. Абе, како толку брзо трча ова? Пази, пази на тебе. Јас си искористив хилинг микс, I'm actually healing, this is good, алоје вера ни треба. Цркни. Чекай да го скинниме заедно. Ајде. Чекай, идам. Значи, бомбиме ми се омилено, омилен айтем во играл. Значи, не може нешто да не умре кога ќе го пукинеш. Само треба да гледаш да го погодиш точно. Чекай. Ајде. Пита вода. После 100 години у пештера, ја не сум била давно у пештера. Ете, Розета ти вика да играш со неја. Повај ќе знаела. Розетче, там. Дали станганот е на крајот на ваквото? На пештерата? Дали треба нека скроз до крајот да стигнеме, дали ќе треба пливаме или нема треба да се да пливаме? Наш интернет провайдер си Волтар? Абе, мртов е ли жив е? Море вери мача лајве. Ле, шо му направи. Гледам колку сум јак. Не си давај толку кредит. Мабре. 24 февруари се почна сериалот. О мајгад, една година како... Една година, еден месец од како излеза Форест. Кога помина тој еден месец тоги ват? И сега све ќе не биде ова ново вакво. Ај може барем ќе собереме мец, пошто тоги... Амо најдов, найс! Еј, ејар таква. Да. Тука имаш уште амо десно, не знам дали го собра. Ко лево сега ќе дое, ке човеков. Абе, батерија ова ми црка на ова. Јам нови батерији јам. Еј, абе, имавме такво туку да. Да, да, флешлайт. Ај, сега старата стратегија, значи само трчај, ако најдеш на вакви... Да не ги тепаме толку. Да, ама да собериме јадењот, јас ништо не имам. Оу мај гад. Ама да не го пропуштиме вака што трчаме. Па не знам, јас се си викам да дојам до крајот, ако на крајот го најдеме топло, ако нек после на враќање ќе бараме. Стефан? Ова го со новиот апдейт вака. Alt F4 чекај. Само протрчај, само протрчај. Луѓе имаше 20. Имаше. Тој тоа од оние лошите што се Леле идат по нас. Само трчај, не застанувај. Ова со новиот апдейт го направија да ги направат пештерите по-реални. Е, многу се реални, супер се. А бомба да му фрлев, ма кој дат по нас, леле Стефан. Немам време ни да извадам. Немам сила за трчање, ме тепат. Чекај секунда, бе. Сега... Кај си? Тошо не кита. На тебе, те тепа. Ај, отепај го тоа. Ама многу трча, нема да го погодам со бомбата. Пази! Стефан. Умревме двајцата? Двајцата сме дед? 20 дали сме? Ајде респон. Боле респон. Хо, крај ќе му уџи. Луѓе што направиле со пештерите? Не беа вакви. Еј, во пештера сме. What? Еј, дали? Еј. Види го што сме бе. What? Што е ова? What? Луѓе, дали го... Йоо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 о
Oh my god, prejako! E sad na koje? E sad nemam ni med za ništa, nema. E sad toliko je.
Йоу. Да, и аз нищо нямам. Няма вече мед. Защо никъде нямаме мед? Ай, трябва да одиме, бе, наваму трябва да одиме. Не, сега и че не знам на коя страна тръгнахме. Да, веля го поминавме, ама сега трябва веля навака. Ама овде пак ќе ги... Чекай, дай ми секунда. Тук, бомба ќе извариш. Я от бомба умрев. Just saying. Леле, много тръчат на ке мене. Ой, ой, ой! Не знам колко умрев, ама има още. Во ужас, колко види. Пре не можем да го бомбардирам. Нищо, само тръчаме. Джабе ова го правим. Де тръчаме пак? Чекай, чекай, чекай. We are one hit though, that's the problem. Да, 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 я умрев. Йо! Стикмен! Умрен си, бе, и аз умрев. Що са бройките? Фал де стикмен на 10 CZK, thank you. Ау, за subs, ни фалваше 3 до 135.300, let's go. Люди, ако някой няма стане субскрайб, нека стане субскрайб. Тук е гадно ово, че изкачаме него. А, сватихме дека тепање не, нема шанс да направим, така? Я. Yeah. Край краева само... Алдевче да ни... the best way. Сега со кръстал ти играм, жиме се. Чекай, видам... Нава му треба да одиме? Нава му е така? Или? Или овде се врати в назад, бе? Ли е јас назад се врати в Стефан? Чекам малце. Hey, what's up guys? Willis here, we're back. I've been playing a Чоко фрлиме флеер. But... И... О май гад, колко голема пещера. Барам да гледаме. Да фрлиме флеер и да гледаме. Търча, търча, търча. Mechanic worker, I don't even know. Just grab it. The stun gun uses batteries, so you will and oh, okay, the stun gun is located on this construction. Oh, па како сме го пропустиле, брат, тогаш? Буквално ги гледавме тие. Ајде, ова е едно од најголемите пештери што постојат. Добро. И само треба трчаме. Пробај само да никаде не застанеш. Еден хит сме, Стефан. Ја знам, ама ли пробај нек, не знам. Само право, ама после ќеш има лево десно да одбереш? Не знам. Ајде, се вратиме назад. Да. Јас заминав, Стефан. Не, јас трчам. Треба лево да одам? Заминав лево негде. Не знам, кај те носи пада тамо тере. Епа сите дојдоа на мене, I'm fucking dead. I'm literally dead. Стефан, 20 зомбиња на мене има. Знаеш шо е 20? Знаеш шо е 20? Трчаш? Yes. And I'm dead again. Умре? No, but I am. Стефан, 20 има на мене, I can't run. Леле, гледам, значи. Имам ни хилти, ни ништо. Я не имам. А от тука си одишла лево ти. Неам, неам, неам ни амо, неам ништо, I'm so fucking dead. I have never been more dead in my life. Ей, дуй навака, го памтам патов. Стефан, не знам кај сум. Йоу, дуй навака. I'm dead. Like, I'm not joking, I'm fucking dead. I'm dead again. I'm dead again. Не, не, не е можно без медс да се преживе овде. Like, it's impossible. Еве, јас сум жив. Јас не сум. So, you will have to wait for me. И многу се изнервирав, Alter 4 стварно ќе манам. Не, не, ајде, дојде тука. Значи, кај што си тргнала лево, уште лево и само тере по патот. И не застанува никогаш. Во моментов кај мене мислам, кај сум сейф, не имам ниту едно онакво чудовиште. Јо, што преде сега? Сега го бараме станган од луѓе, дали може да го најдеме. Видов точно кај е, само да стигнеме до него. Много е потешко тоа што беше предходниот пат кога бевме по пештери. Затоа што ги имаат сменето пештерите и не се толку веќе лесни, имаат да неку 1000 чудовиште. И... А за да ги тепаш, не знам што треба направиш. Треба цело време 1000, не знам што треба. Фул армор.
Имам ли аз армори на мене аз там? Нямам еден имам. Пи вода с тебе, нема. Ако ми викаш за играта, нямам вода. Мислам дека вова нямам веќе. Празно е. Го најдете глайдер од ЈС. Тоа го правевме прво и ја најдовме новата облека за Мидиар. Ајде да ќе трчаш? Не. А што преш? Се опремвам, сакам да видам со што можам да ги тепам. Не можеш да ги тепаш. Сега треба да трчаш. Не ни помисла на тепање. Јас истрчав, не ме допре нито едно. Сменја бојата на цијаличките во инвентари. Ама бре, по неубаво ми е. Гледа вака, ништо не се гледа. Кај да трчам, не разбирам. Лево кај што тргна преска. Само да не престанеш да трчаш. Ти не си лево, Стефан. А, ќе дојдеш eventually кај мене. Не гледај сега, кај сум дека цело е лабиринт онако. Ако мрам уште еднаш излегвам, no joking, I'm so mad. Те гледам како се движиш, доаѓаш поблиску од мене. Yeah, but like where am I supposed to go? Еве ќе подизлезам дока што можам. Ме гледаш ли? Да, ма Стефан, сите на мене ќе дојде. Иди на ке мене само. Ода има три вакви околу. Ама знам, не ги имаат, само трчај ги. And now where? Ич не застанувај. Стефан, немам сила да трчам. Ајде, ајде, ајде. Еве си. Буквално еве ти светло. Let's go. Овде не може да дојдат по тебе. Да, тука можеш да одмориш и да пиеш нешто. Е, сега навака не знам каде. Ајде тука доле. Е, па овде ќе треба со ребридерот да влеземе. Така ли беше? Тука ли беше ребридерот? Па не знам. Леле, јаден има. Така има мед. Мед се нема. Леле, коски колко има. Енерджи дринк испијам еден. Да, ова беше да со ребридерот, еј. Абе, луѓе, знаете што требаше да направам одма? Graphics, не, display, brightness. Ќе си помогнам и себе и вас. Колку долго. Абе, сум имал вакове. Тан, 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 тан. Идеме со ребридера. Валјда. И сега беше некаде десно или кај ќе бе? А ти го клада или сам... Ја го кладе, па мислам ги сам се става. Да, сам се става. И сега каде? Но идеја. Кај шо можеш да одиш, кај шо нема да хитнеш дзид таму. Да, валјда кај шо одиш ти. Јоп. Значи многу се разочарав, 10 пати умрев. Знам, добре, али... Добре, па ще не го губиме целиот инвентор. Не знам зашо го направиле толку човек. Ко можеш да го направиш по-тешко, али не мора да толку. Стајле 30 чудовишта таму. Yeah, и сите да те бркат цело време. Пам, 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 пам. И немаме амо, like there's no ammo sources. Зашто они се пушките ко амо немаме? Йо. What? Ништо не гледам. Ей, се заглавец овде. Couldn't move. Па идеме нагоре? Да, нагоре. Излеговме надвор! Yeah, but what is the point of this? I don't understand. Значи не треба сме тука. И шо са, внатре пак влегваме? Да. Бро! Ама не, не треба, овде нема, можеме ништо да направиме, you know? Пошто нагоре не можеме да се вратиме, why are we doing this? Не, не, може тука негде, само не го видовме. Може го избрзавме. Ке се вратам, окей, шо дојдовме. Ајдам. Зашто? Стефан, кога ќе се потроши ова за инкюринг? Имаме многу еднакви ертенгс. Мислам дека така... Да, имаме собрано, ја. Имаме тоа, барем бајаги. Окей. Да не треба овде лево негде.
Треба да има наков чичко што виси, се сеќаваш на тие? Yes. И до yes, него на дзид треба да е закачено тоа. На другото требаше десно изгледа од пештарата, а не лево кај што заминав јас. But that's bad. Like how do we get there now? Не може да се качиме тука никога? No, I don't think so. Се качив. How? Не знам, само спавам спеси ми. Знаеш дека од мене се одби? Нема шанс. Yes. Не, не, фати агол, ќе моеш. Е, е. Ето, let's go. Е, сега не знам човек шо ќе правиме. Чекай риби да го тргнам и смет. Ај да го заеме овој да јадам, а ти не се издржва. Чекай, јадам и ингем. Сега излегувам и трчам. Ама по... Не можам, не можам, веќе имам на мене вакви. Еве кај е. Отидов пак лево само. Не, сега се враќам, ке шо... I don't know where we are going. Кога ќе излежеш само лево? О, дефинирано не треба сум тука. Чеке. Сега кога се враќам, ке шо дојавме? Тук има пак лево. Идам пак лево. Окей. Умрев пак, пак умрев, на еден хит умирам. Ја, па немаме мец. Умрев истински скрос? Не ме са игра стварно. Не знам јас дали ќе преживам, нема преживам. О мај гад, unplayable го направиле, еј. Unplayable. Ништо од станганата, гес. Тан, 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 тан. Цаке мака или мастер да фина. А? Излагаш од пештерата? Или излез од серверот, од излез? А, тука си. Како се ракеме назад сега? Од тука? Ништо малци. Дафина не беше она што плива? Или шо е мастер Дафина? Не беше тоа, тоа е Делфина. Не знам цаки шо збориш. Шо барав? А, барам нови батерии. Колку брзо се трошива? Дали навака излезот? Е, зашто не се лута бе ова? Да, да, тука излезот. Чекай, правам ерош. Луѓе, што освен ова ни палеше друго освен станганот, дали некој памти уште само едно... А, некоја си палка за тенис, како се вика таа да ја изгуглам? Дали некој знае? Уште само тоа оружје ни палеше, нешто како палка. Sons of the Forest... Pedal. Тоа ли е или не е тоа? Не е тоа, како се вика луѓе? Тоа што ни фали? Чеки, Sons of the Forest, ако пишам тенис... Ева го. Welcome back everyone, Robin here. Welcome back. Today... А може да ми дадеш само локација, брату, кај е? Йо, кој е ова место? Pass through the tunnel all the way to the bottom and there you see a few babies. Тунел, не е ни пештара, тунел е преубав. Ефан, не си излезен или кај си бе? Излезен сум, излезен сум. Кај си бе? А шо нема во оваа пештара да одиме поќе? Па не, гледаш тоа на плебал. Друг пат ќе оставиме станганот. А и лево да пајдеме може мецке има? Чекай. Како се вика тоа? Final Bunker, Katana, Golden Arrow, Revolver, Tennis Racket. Rats Racket. Не, не го најдов, ама...
Леле, од овие во пештерата има надвор такво. Лиѓе, дали некој знае кај се наоѓа на мапата тоа? Го најде облеката, го најдов облеката. Straight away, I highly recommend you getting the map and compass. Now, get them. Now, another essential item is the climbing axe. You will see the screen right now showing you how to get the climbing axe. Climbing axe! You've got the map and compass, you want to head to this cave right here. It's at the north end of the map, you want to climb through the entrance. Колку се јаки овие за тапање умрат. Стефан, revive me! Come here! Fast! Кај си? Лево од тебе, имаме за скинување ваков. Хајде, брзо! Анджелке! Го тепав? Зашто си Стефанатор стримов? Значи, како умре 20 пати боиш од мене? Just revive me, please. Згейм? Значи видео што гледав беше Forest, не беше само за до Forest. Е супер. Чекај заедно. Ја не гледам ски. Ајде. Пробај душ еднаш пополека. На пополека сме мртви одма. Не сме да те видат тие. Мора да собариме мед за такви работи, немаме ни еден мед. Луѓе, да не... Може би некој што ми викаше на стримот да ми зборел за Forest, можно е? Sons of the Forest? Лели, изгледа не лажал некој на стрим, човече? Сериозно? Да, во играта не постои тениски ракет во Sons of the Forest. Значи, постои во Forest. Некој ми кажувал за во Sons... за... О, мај, окей. Nice. Okay, тоа ж дај да се сигнеме дома и да гасиме. Ајде. А дома, кој знае кај се стига? Од лево? Од тука лево? Не, а мен некој бункер... Онаков, за да собериме работи. Еј, е него бе, оној дома е. Живе, ай? Така да навака, иначе не знам. Дали летавте со глайдер? Yes! Да, на почетокот може да го вратите стримот или кога ќе заврши, гледайте колко видео имаме летање. Кога научивме како се лета, беше многу фан. Та-та-та-та-та-та... Let's go. Значи, нас не фали само тој стангън, што не знам како сме го пропуштили. Освен ако не го додаде на апдейт, ама нема шанс. Абе, шо, кој запиша толку пораки? Што ви стигало? Неоклипнат опот за летањето, видите само тоа неоклипнат, найс. Дали кастам Стеф? Па, валја да, дека сега се враќаме дома и ќе гасиме после тоа. Има гитара. Оу! Да не, тоа го мешам. Sons of the Forest Guitar Location. Постои гитар, ау, каде? Чекај бе, близко сме или? Анджелке? Кај има гитарче? Е, овие пак се... Ништо не се. Чекај, близко сме до гитарата, тука е. Да не се враќам ако е тука. Ја се јам сейв овде ке манам. Излега што она зелено, но што не е маркнато тука. Зелено? Што има зелено што не е маркнато овде, what? Он, маркерот зелен што не е стаен најблиско од тука. Лево шо е? Да. Okay, wait for me. Зашо ќе ви гитарата? Не знам али постои да ја земеме.
Valja, moje samo sport fan da maš to, ne? Ali ko sme veke tuka, dobro je da se napravi, zašto koji će se vraća posle pak. Te, da li igraš Minecraft u tvoja cvet? Da, ti igram vod sabota, na 12 časovni na stream. Sabota, ljudje igrali site igri. Mislim da je izbrojem ko 6 igri. Tako da baje ga se. Spraznaš da će celo vrijeme imenom se prispa. It is all a game to me. Ostanem, možeš me studiju ili ke begaš postao? Mislim ke ostanem, mislim. Čekaj, od tuka? Kako je tvoje jezerce? Da ne je tuka, be? Da ne je desno kaj kuća šo nije. Čekaj da vidim zašto je touch marker of ovoj, da ne je Mirjana. Ama jas ne znaju da kao marker od gosledim, jas mislim ona zeljena što svetka, što trepka. Ne, ne, marker. Zašto je ovaj marker? Tuka sam ga stavila, a tuka sam mislila da gradim kuća. E može, e da, reče ti nešto takvo na otvoreno. Da, da, gledaj kako je. E pa zemi go toj marker. A ovi lilavite šobe, a što su značajni? Nema sam da ga sjama. Sako zaboravam što se lilavite. Koji lilavi? A ništo? Isto takvi points of interest. Ili crash sites, kako, ne znam što su. Čekaj, stoj, ne možeš, izgaseno je, sajke može. Ejo. Mapa bre. Upi kap na dolu, ba? Da. Okej. So, what's, where are we going now? Če, samo da se osiguram. Eve, Mirjanče, naša ta kraljica. Unlucky, idemo doma. Naša ta kraljica, Mirjanče. Kaj si lepoto moja, aloe vera, daj mi mene aloe vera, ne na Stefan, mene. Daj mi Mirjanče, davaj, ajde Mirjanče. Mene, mene aloe vera, ajde. Ajde Mirjanče. Mana kaj mene, cel, abre, ovo ti na anđel kaj davaš? Thank you. Ej, ja go zemam. Slovo se pravi healing, i ti go zeda, e pa napravi se healing. Jasne go zedo, actually, unlucky. Hehe. Ako imaš bilo, či, kori, takvo imaš feeling da se napraviš. Kako go zede ti be more? Ti spamav E cijelo vre. E ubo. I posle kih imate site weapon sa svoj. Da, ma ne bila tuka, tako da drug pat. Napravi si healing. Ama i ne znam da li je tako belo. Kaj stoji aloe verata? Eve go ovaj čuri, eve go belo tu i aloe verata. Health mix. Koje je belo to? Či čuri, jeve go, ovde, ovde, haj, haj. Koje be? To, nemaš ti takvo, a ovde imaš je polno takvi cvekinja. Abe, mora da imam, mi vikate kako imam. Go, nemaš ti vidovo inventore. Ama jeve, gledaš da kako imam. Health mix, inače kje veše crveno. Ne, go, nemaš, treba najdesno stoji to cvekja. Či čuri se vika. Abe, ajde. E ne, ajde, ajde. Ako vidim cvijek je takvo popatke ti kažem, čekaj, ne brzaj mnogo. Pokemon. Ej, ne znam kao veće komanda za Pokemon, mislim neka veće Pokemon Go Code, nešto takvo. Spojeno sve. Pogo. Ili Pogo Code. Kaj treba da odim, ajde da spijeme, mnogo je temnica. Kje napraviš jedna šti tako? Da, kje napravim. Don't you worry, I got you. Hvala. Čekaj da go namestam samo, kaj treba stoj ga ovdje? Ete go. Iz čega? Ao, bilo potjemo ga, samo. Kje klajiš ili da? Amaj, ne možem. Ne mi dava da stisnem na to. O, to jes mi davalo be. I sad 20-ta... Z. Esganza. What?
Šta ko pročita? Ne znam. Mirjan, čaj bej, dojď doma. Jednaš. Žite se. Da, da se vratim od doma se, a? Ne, mi go zira, lojver, a ta ne znaj da napravi healing mix, to ti se vika lakomo oko. Ne, ne teka ne znam, tako nemam sustojka. Znači, bilo cvike ako vidiš pred tebe, bilo kada će pick it up. Ja ne gledam u cvečki, ve, svite mi si isti. Tarararararara. Imam li me nešto za jadenje? Imam ovakvo i za mene energetski i dosta. Dan, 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 da, da. Go, go, go. Go easy. Pararam. Kakva Keti bira tortata? Zašto bre? Nem je rodan den? Ili nekoj drugoj čet napiša nešto za rodan den? A je ovdje levo kaj kitojta da nima nešto? Da, gitarata je daleko. A bre, Anđelke, samo teram, ne možem već. Kaj kitoj, tako i kitoj. Da li možem tukaj gore se kačem? Mislim da možem. Pozdrav kojih treba se da puštame, samo pod sosanka i uiiiiiiiiiiiiiii. Goran sa 007, hvala ti na subscribe, dobro dojde. Ni hvala što je 4 subscriberi. Let's go, let's go. Ako ne se ja zdravi u sabot. Pa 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 ra pa pa. Let's go. Evo što je ino, a ne Jaro ova, ne znam što. A bilo cvike, ako najdiš na bilo cvike, zemaj go. Ma, ajde bre. Ne gledam, ja samo plavi gledam neka posta. Ova ne se ne zima, jo. Tu je Leafs collected. Zašto mi se, obični Leafs, zašto postoje u igrod? Znaš? Za da pališ ogan, za da praviš, imaš i Leafs... od Leafs možeš da napraviš armor. I... Ne znam što drugo, Leaf armor, da. Za Leaf armor i za da pališ. Evo, sad kad si napravim Leaf armor. Lepo. E, zašto postojat? Čekaj, joke nešto mi kažeš ili se... Što? Ne znam zašto postojat, što Leaf armor isto koga nemaš? Pa ti dava nešto, barem malce zaštita. Tum, tum, tum. Za roden je kako je bilo tortal. Ama roden je mnogo daleko bre, ne razmislim se za roden. Ne da, YouTube napravljeno u accountu, ti imam 20, tako. Pametno. Da, nešto kao survival je. Napravljeno je video figura što igrate, mi interesira kako je. Ja, ovo je survival, klasičan survivor. Samo preživaš, ima ko story time, ama dek ovo je early access, ušte je ko u beta igrata, ušte nema onaka bogat story, imaš mnogo kratok i nemaš mnogo smisla. Tako da čekame da iskoči za nekoliko mjeseci, onaka full. Pred mene da gubivam? Ne. Da gubim, čekam upram. Ne! Trča. Ej, a kako da zatim tamo? Trča psaka da se spasi kutriju. Te nekaj ima zombi, pošto mi je prigledala zombi. Не се зомбиња, ама се канибалци. И има многу страшни существа што да доеше пред 15 минути ќе видеше што све има у пештерите, дека бевме внатре, а вака надворот тоа немаш многу да ги видиш. Има ко батковци што може ќе ги начекаш, али најстрашно е по пештерите, а бевме сега пред крат. Значи 20 ми се стури ова мене. Не можев да избегам. 10 пати умрев овој стрим. Значи ова е рекорд. Ова е рекорд Анѓелка да умре толку пати. Значи ова не е возможно. Ти не умираш никогаш, е максимум еднаш. Толку. На ман еднаш. Да, досега немам, ма денес слом ме направио. Треба во бункер да влеземе, значи на еден стрим во бункер треба влеземе. Моторче. Или не во ние голкарт. Треба да направат да може да ги возиш. Значи дај веќе не можам да одам толку. Добро е што има глайдер, ама глайдер не може да го леташ освен ако не си горе на планина.
И плюс не можеш да го носиш во инвентори, туку мораш онака да се мачиш со него. Така да, не треба некој голкар. Не покуси избеган од мене. Ебе пак било слики. Ја не сум избеган, ти се многу слекнуваш. Знаеш колку били цвеки има, побачи сигурно не ги собрати. Леле, ваков голем. Фадж. Ја. Пам, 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 пам. Пам, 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 пам. Вода, вода. Чега стакам, дори сум у... Дори сум вака залетам да стигнам да домам право. Ме мрзи сега вода. Пам, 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 пам. Mm-hmm. Let's go, let's go. Е, боли грлото. Написа нешто за грлото. Леле, и се изнатрчав, само ми се уморва карактерот. Лом, лом, ајде, банѓелке. Па, еве, трчам, ајде. Колку работи... Ти изкршна од патот, а? Де, горе сум. Ти доле си или нешто по планета? По патот овам. Теф, има нешто позади тебе. Има цвеќе, има светло, има полици, има играчки многу. Или требаше да биде пренк? Степ, позади тебе има нешто, пази, Степ! Тоа е дух, тоа е дух. Па, па, па. Овие си почнал да ги копаш, не си ги доископала? Може би преска кога се изнервирав со нив, или не знам. Сега не ги купав на ново идење. Јо, дали ова е моментот кога треба да... Јо, мојот омилен момент, let's go! Еј, треба намалам, чекай прво да намалам brightness, затоа што е многу bright. И после... Санката. Let's go! Ој, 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 ме врати на назад. Е, не беше толку долго коминати од пат. Кај зеде играта од Steam? Мајка ми купила билка иста кога твојата пред некој ден. Дали? Дали е иста, иста као се вика твоја? Ека постат многу слични. Што купила? Билка. Јо, јо, панке. Што билка? Е си ваја за леа. Зашто усара ти се с голем ирало? What? What? Абе, не знаеш шо е билка? Растение, кој шо имам позади мене. Аааа, јас реков некоја билка за лечење, нешто збора, за грлото, за нешто. Ма ти на како памтиш името? Мене ми требаше месеци да го запомнам. Спад. What the hell? Зашто не користеше глайдер, зашто го неам во мене, не можеш да го земеш во инвентори, може да не седи само дома. А да го влечкаш е многу багнат. Валја ќе го фиксат некојаш. Ајде сме дома. You are hungry. А ако сега не си сушени ангелки, оние веќе никаду живот не закачвам таму. Да, ма не ги јади сите са, види. Ма има сите да ги изедам. Одели со френц. Ма како френц? What the hell? Тан, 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 тан. Let's go, let's go, let's go. Теп, јади нешто. Значи има едно копче на тастатурата кај што можеш да изгасиш да не пишеш со големи букви, многу енака поубаво се чита. Yeah, but that's... А? I'm also like that. Само ми се клика капслок, што да му прам. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, како сум паднала со санкава. Хе-хе. Е, не. А излез сега, не. Пам, пам, пам. О, шубај се! Ооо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 оро
Oh my god, anđelke. Ne, novi Čičkov. Svežo od Rerna. Po ubaji ne možeš da najdeš. Po ubaji od ova ne postoje. Ne, da, stvarno su baj sajke. Oh my god. Konačno se napravile. Ok, dojde od novi Čičkov, by the way. Ma, ke dojde ti ću tepame? No, i to. Sajke počnat meni da me brkat. A na ova zeleno ovde šo ima? Toko bunkjerot, je? Šo je to? Ovo je nekakaj egzotična ptica. I, abe, kaj si ti? Doma! Da, rekao. Ljudi, ova ne raboti. Valjda ne možeš tu kada postojiš u toliko plitka voda. Čekaj, vidim šo prije ovoj. Mangup. Šo da prej svega oprčen negde. Kaj je, ve? Kaj vas velite oprčen takav gdje... Ližine koje samo su odnoza držaju. Znači, o toliko kreveti. Vakvi rabo. On, znaš na što sedi, vidimo na stream tamo. Znači mora... Znači, gledaš što sedi, o toliko tuka raboti. Abe, zašto sedam v nopački? Čekaj, nekaj nego sako. Znači, zašto sedi tamo? You are hungry. It is all a game to me. Da da round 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 round. Dojde ba njelke, stignali? Eve da, jadam sega. Ej, gledaš da ga ti ostav? Da, ja skladu pošto dve nove. Sič. Čekaj, idem gore. Te gledam po zanamu što jadeš, kako jadeš. Stalker! Ej, aj save da napravim, ne? Save. Da. Do koga stream od prijatelja, do sjava prijatelja. Znaš kao nebitno ja da go napravim taj save? I know. Ti valjda možeš i nikogaš da ne napraviš save i pak da koga ti vlagaš da vlagaš u backpot. Ne, mojte raboti. Da, tvoja ti inventory, ja. Eve ti vakvo, ili ne, ne je tako, na moment. Tako da, to je. Ko je bre šišan? Anđel kod je šišan, anđel je šišanac. Ne be. Gradite nešto. Što da gradim iz gradan, eve gi glederi tako je prašuvaš. Ni stoja da kuća da dvata glederi. Stefan, kaj je vratata? Stefan, vratata, kaj je? Kaj, meni ima vrata. Oh. Look at this dude. Ne mrde taka. Oh my god, imaš zavi, čekaj. Šo napriklad? Oh my god. Da li ko mrdeš se pojavuvat? Aj ti, lele da, lele kaj tebe, a ti ko što si dedičko sam ustačinja, aj. What the f**k am I watching? Wow, ama ne se gleda toliko mnogo, mislim da treba ovaka malce pogore da... Ne. Kaj si me more? Šo preš tuka? Vidi go, vidi go ko pozizda je, vidi go vočite, šo je ovako? Ne stanova tamo. Abe, Mirjana ne dojde se nas? Ne dojde. Ili? Šo se ovije? Ne, to je naša rakvika. Lele, ne dojde, nije i nosepe onakva cijelo, ona ne dojde. Ja dojde kaj daje, ne se se kreju što je on safe i quit the game. Jo, vidi glederite, što piše ona nif? Nešto piše ova. Ovo je surf. Where? Aj, svega je. Jo, kako rano gdje piše ova? Jedan den i 3 hours je update. Survival piše ova. Anif. Evo. Iskoči me.
Yes. Ok, luge, pazite sada da ne umre igra da? To je streamat. Pam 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 pam. Bolene žive, žive bolen u mozogu. Eve gore luge za jedan den i 3 sati. Slednji otapti. Ja. Should be good. Zna ime šo idi vo to ili? Nope. Ne znam da li negde pišu, ali ja ne znam. Tako da će ne bide surprise za ovo sabota. Blaze su. Hvala da su gledate iz Left kako movie. Ba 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 ba. Alright, ba, ba, ba. Hvala ti, Anđelke, što ne družiš. Se gledame vo... Problem se gledame sabota. Vo idininata. Šest beše vo sabota, tako? Yes. So tebe vo šest. Ja so ti 11. A vin. Ja slušam si legam tako. Čao, dečki, mnogo mi se jade, inače... Au, ne te ni gledat. Ama, čao. Dobro, ajde, čao, čao. Čao. Ja zaborim neka treba da sedam ovakvo za da se gleda Anđe, ama otide. Ok. Ok. Vreme je da se gasi streamot. Sledan pat, ne znam, možno je da organiziram na igranje Fortnite na Discord kao što pravim, ama može bi to je napravim za members, a može bi nema, ke vidime. Tako da do togaš može bi ima nešto takvo, a nije se gledame sa stream vo sabota. 12 časoven stream od 11 sat sa bajle. Ќе биде многу јако. Целиот распоред е веќе објавен на Discord, ако влезете во новости го пишува, а ако не, ќе го видите на скеджел на стримот во петок, ќе биде објавен цел. Јовица Петрушевски, поздрав. Омерчето, Бомбата, поздрав. Розета, поздрав. Лео Михајловски, поздрав. ОПС, поздрав. Јован Србаков, поздрав. Али Вардар, поздрав. Значи тоа со мембер или утре или петок. Може би да и денес, не сум сигурен, ќе видиме, ама ако не спиета, шо сме денес, вторник, среда? Така да, може би нема би да денес, али ќе видиме, не знам. Давид Риста, поздрав, Али Вардар, мислам те поздрав, вам поздрав, Лјупка Бубе, поздрав, Волтер, поздрав, FIFA Place, поздрав, Мариан Седум, поздрав. И тоа е тоа. Игор Матијовски, поздрав. Петар Камчев, поздрав. Анастасија Константинова, поздрав. Фале луѓе шо гледавте овој стрим. Добро изгурав, се враќаме у шема. Се надевам дека сега денојаве уште овие 2-3 дена ќе ми помине однака скроз. И дека до сабота ќе бидам кон Нофи, ќе може да истераме заедно. Најак 12 часовен стрим после толку долго време. Година и неколку месеци немало 12 часовен. Убава вечер. Се гледаме во сабота. I'm saying bye to all the lies. A lot of times you cried saying that I wasn't right. Just I was right by your side, you manipulator. Playing games, your friends commentators. And I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.